Многумина мудри мислители рекле дека простувањето е највозвишениот чин во општеството. Но ниту еден од нив не рекол дека простувањето може или треба да биде пазар за други цели. На истекот на оваа 2018 година, многумина во чинот на амнестијата, што се случува во моментов, гледаат како на алатка за остварување на политички цели. За некои возвишени и потребни, за други може би не толку. Македонија е пред изгласувањето на уставните измени, чин што ќе ја приближи Македонија кон НАТО и Европската Унија, а цената за тоа е промена на уставното име. Референдумот, кој имаше оспорен легалитет, не успеа да ја донесе посакуваната промена, па крајот на годината донесе низа турбуленции, особено кај делот разочараните членови на Шарената револуција, кои со години беа на улиците токму заради правдата. Вечерва на овиено и на многу други теми дебатираме и го прашуваме премиерот Зоран Заев. Премиерот ќе одговара на прашањата на моите колеги. Премиере, добра вечер, добро дојдовте во студиото на 24. Добар вечер, поздрав до гледачите што не следат и до гостите секако што се овде присутни. Благодарам на поканата. Да, моите колеги вечерва во студиото, Ида Протуѓер, колумнист во Фокус и новинар. Добра вечер за вас, добро дојдовте во студиото. Добар вечер, благодарам на поканата. Фатмир Алиу, уредник во Телевизија 21. Добро вечер. Добро вечер за вас. Катарина Синадиновска, новинар во Капитал и исто така мој колега од Националната телевизија. Добра вечер за вас. Добра вечер, Младен. Благодарам за поканата. Тука во студиото се и нашите редовни студенти од Правниот факултет, кои што исто така вечерва, како што ми најавија, се добро подготвени за оваа емисија. Премиера, на почетокот, одиме со темата што ја најавивме, иако ќе имаме време да поразговараме и за многу други теми, како економијата и останатите политики кои што ги тангираат граѓаните пред се. Зошто ваков закон пред се за амнестија? Како што кажав и во најавата, многумина сваќаат или мислат дека ова е пред се закон кој што треба да донесе пазар за уставните измени. Легитимна е дебатата, јас се почитувам во демократија, треба да има, заради тоа што тогаш на површина излегуваат сите конечни вистини. Доаѓа во еден момент кога верувам дека имаме нешто кое што не врзува сите. Европската Унија и НАТО. Дори оние кои што се строго против, не нудат никаква алтернатива на тоа, се за Европската Унија и НАТО. Јас во суштина тоа го мислам. Во вакви моменти треба да си подадеме рака. Сакам да подсетам дека уште во времето на кампањата за 2016 година, пред тие парламентарни избори, зборував дека треба да нема реваншизам, да си подадеме рака, обшеството ни е премногу поделено, да нема бркање од работа и слично. И ова е само еден исчекор. Кулминацијата на нашата поделеност стигна во парламентот. Знаат сите, јавноста знаат дека примарен таргет или еден од примарните таргети на тој громорозен настан 2017 година, 27 април, бев токму јас. Уште тогаш реков дека јас сум простил, бев сведок во судница, номинирав и пред медиумите кажав, но при тоа секогаш напоменував. Тоа е наше лично чувство, ние не може да делиме правда, ние не може да одлучуваме кој е виновен, кој не. Но во секој случај, правниот систем мора да функционира. Затоа понудивме едно вакво решение, каде што и пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз, а и други пратеници учествуваа во едно решение каде што се прави јасно разграничување. Тој што учествувал во насилството, што тоа правеле маскираните луѓе, во еден целосен опис, кои се организатори и осмислувачи, да не бидат ослободени од одговорност. Одговорноста мора да постои заради тоа што ја испраќа пораката да не се повтори никогаш. Но истовремено не можам јас да се согласам во еден период кога на Македонија треба насушно помирување внатре, стабилизирање на своите собствени редови во време кога се помиривме со соседите и слично, за да имаме прогрес и напредок во општеството, дека секој е терориста за загрозување на уставниот поредок, па дури оној што пеел химна внатре или не правил физичко насилство или бил изманипулиран. Пред една година, пример, имавте сосема друг став на пресконференција пред новинарите кога ве прашаа за можноста за амнестија, рековте, па први вие ќе ми речете како смееме тоа да го дозволиме. Пресконференцијата беше во собранието. Се менуваат ставовите согласно политичките прилики или се менуваат ставовите согласно она што вие го велите сега, помирување за потребите на државата? Знаете како, имам јас опција, како и многу други политичари во минатото, да се водам од чисто калкулантско политички рейтинзи и да се водам согласно тоа. Но дефинитивно потребата на државата треба да ја прави различноста денеска. Затоа што ние носиме и одговорност.
одговорноста, меѓу другото, да се случува и заради потребата на уставните промени, која што одговорност секако на сите кои што се поставени на одредени функции од страна на граѓаните. Затоа што треба да се запрашат сите, дали треба да го пуштиме процесот вака слободно да тече или да го помогнеме за нешто што всушност нема да направи никаков демич или штета врз правосудството, а притоа ќе ја испрати пораката на помирувањето. Оти ова не е само тука. Но тезата дека нема да направи никаков, никаква штета на, на правосудството ми е малку маглива, морам искрено да признам, бидејќи многумина тврдат дека ова ја продолжува она агонија на неказнивост што продолжуваше во Македонија во изминатите 20-ти на години. Апсолутно не е така. Значи, нема повеќе мешање во судството, нема влијание врз јавно обвинителство, нема влијание врз судии кои што носат судски одлуки или слично, без разлика за кој тоа е да се однесуват. Гледате, во многу чести случаеви, различните се ставовите на политиката од обвинители, од судии или слично. Сите имаме свои права, дадени согласно устав и согласно закон, и согласно тоа ги користиме тие право на политичката цена која што секако во политиката се носи согласно тоа. Јас тоа кога го предложив на 15 октомври, истовремено номинирав дека сум свесен политичката цена која што треба да ја платам. И веројатно ќе ја платам. Но на Македонија треба помирување. Ако не сега и не знам кога може да се отпочне овој процес. Едно заради тоа што е многу важен, да заврши политичкиот процес во самиот парламент и конечно да осигураме ЕУ и НАТО едината на Република Македонија, нешто кое што не спојува сите, а при тоа секако е само еден почеток кое што треба да предизвика реално помирување помеѓу навивачки групи, на локалните заедници кои што постојат, помеѓу политичките помладоци на секаде по Македонија. И при тоа мораме да се согласиме дека имаме целосно право. Во сите демократи тоа право постои во делот на парламентот. Со тоа што за секоја наша одлука граѓаните не ценат. Или испорачуваат казна, или испорачуваат награда. Но при тоа, дефинитивно, не може некој да не се согласи дека не сме внимавале да не направиме штета преку тоа што ќе се потврди неодговорност. Одговорноста обстојува овде. Затоа што сепак тоа некој го осмислил, организирал и некој го извршил физичкото насилство кое што беше протечено во крвој кое што ги видоа сите граѓани. Пред да ја дадам збор на колешката и да протудирам, имам уште едно прашање. Велите политичката цена, јас секако ќе ја платам. На кој начин вие би ја платиле политичката цена? Што подразбирате по тоа? На избори? Во форма на некоја на оставка, например, или како? На избори. Обично политичарите ја плаќаат својата цена на избори. Дали се тоа парламентарни избори, дали се следни председателски избори, дали се некои локални избори, заради тоа што политиките и политичките партии номинираат со политички предзнак свои кандидати и граѓаните оформуваат свои ставови со се. Јас ги повикувам сите да малку бареме разберат одговорноста за моментот пред кој што е исправена Македонија. Јас верувам дека најлесно е да донесеме одлука, окей, бе, нема проблем. Не чепкаме ништо, ништо што ќе предвижи кон успешност на процесот. И тоа е најлесно. Чуму ни треба? Но сепак 27 години чекаме да се предвижиме напред. Не се испразни Македонија. Сето е се окей. Моите другари од Шарена револуција денеска се најголемите критичари на овој закон за амнестија. Јас тоа целосно го разберам. Но разликата е што тоа што ние сега имаме и одговорност. И таа одговорност мораме да ја понесеме заради едината на Македонија. И апсолутно знаат сите дека да, точно и заради овој процес, но и помирувањето еднаш мора да почне во Македонија. И тоа помирување се случува, сакаме ние или не. Имаме заедништво во некои општини каде што сме разнолики, каде што политиките се различни. И немаме таков клинч кој што се случувал во минатото од аспект на политички опоненти еден на друг да бидат ѓаволи или слично. Отвараме јавна дискусија, гледате и дискусијата во парламентот колку инклузивна, колку се прифаќаат работите, заедно се вградуваме сите, се со конечна цел да испратиме една порака на нормализација на состојбите во Македонија. Благодарам. Протуѓер, како до правна држава во една ваква констелација, имавте и одредена колумна изминати веденови на оваа тема. Претпоставувам дека немав колумна, имав статус на Facebook. И мојот став е дека апсолутно благородна е оваа идеја што ја кажувате како процес на помирување, меѓутоа тоа нема врска со законот за амнестија, бидејќи помирувањето е едно, законот за амнестија, како што го донесе парламентот, е едноставно насликан фотороботот на пратеникот што треба да стисне глас за уставните измени.
ќе ви објаснам и зашто правите упад во судството, бидејќи законот како што е напишан, на пример, нели одвојува кој е организатор, тој треба да одговара, кој носел качулки, кој носел оружје. Меѓутоа, бидејќи е одвоена извршната од законодавната и судската власт, судот е тој кој ги цени доказите. Може би некој носел фантомка на глава, меѓутоа судот ќе во доказната постапка и со сите информации кои ќе ги има на располагање ќе утврди дека тој е невин, а Крсто Муковски е виновен бидејќи отворил вратата. Значи апсолутно тој одвоен и судската постапка може би сосема друг исход да произнесе. Меѓутоа, законот за амнестија јас го гледам како еден политички инструмент. Кога вие имате една фактичка ситуација да дојдеме до заедничката цел ЕУ и НАТО и договорот од Преспа да успее, вие после референдумот немате двотретинско мнозинство. И во таа фактичка ситуација прибегнувате кон некое креативно решение како да дојдете до тоа парламентарно мнозинство да изгласа. Значи тоа е чесно според мене да се каже, фактичката ситуација е таа, целта е оваа. Ние мораме да понудиме некаква опција и овој политички инструмент кој постои нели во историјата како амнестија, го користиме за да дојдеме до тие гласови. За мене тоа почесен пристап. Меѓутоа, помирувањето, не, вие кажувате цело време помирување, помирување, помирувањето овдека има селективна правда и судот ќе беше тој што ќе каже и ќе ги цени доказите кој бил виновен, кој не бил виновен. Затоа мислам дека се прави во ова и помирување јас се согласувам дека не е потребно, меѓутоа тој еден благороден процес за кој вие зборувате треба да настане одвоен од потребата да се дојде до гласови за уставните измени. Бидејќи за некој глас, за некој закон и вас ви треба двотретинско мнозинство, за некој ви треба просто мнозинство, меѓутоа ви треба едноставно еден консензус со опозицијата и со сите чинители во едно општество за ние да дојдеме до некои заеднички цели, да речеме каде ја гледаме Македонија за 10 години, за 20 години. Тука ни предстои, како да кажам, потреба од консензус и едно помирување за да дојдеме до заедничката цел. За сега една заедничка цел ни е ЕУ и НАТО, како што нели гледаме од политичките програми на партијата и се стремиме кон тоа. И јас како граѓанин со ја прифаќам таа прагма и таа прагматична потреба од некаква политички инструмент да се дојде до тоа. Меѓутоа не прифаќам дека како граѓанин дека вие тоа го поврзувате со процес на помирување бидејќи тоа не е тоа. Значи помирување ќе се случи. Затоа што и самиот закон за амнестија ја испраќа пораката на простување меѓу себе. Покаението кое што се случува од страна на пратениците кои што се вклучени на пример во процесот. И еве и моето простување кој што бев еден од првите таргети. Да, точно го правиме да успее и процесот за уставните промени. Зошто тогаш би било поинако? Зарем слаб аргумент е сериозните први стратешки политички цели на Македонија, интеграцијата во Европската унија и НАТО. Ако од една страна генералното опозицијата од ВМРО-ДПМН, предводена од Мицковски, имаме неодговорен однос, ниту поддржува, ниту знае како, а истовремено не дава ниту алтернатива. А одговорноста е тука. Зарем не треба да носиме некогаш и одговорни одлуки без разлика на политичката цена. Парламентот исто така има свое право. Мешање во судството е кое ќе дигне некој телефон на обвинител, на судија и да му каже, не. Ние согласно политичките наши права. Парламентот има свои права, владата има свои права, дадени по устав и по закон. И ние можеме тоа да го правиме. Тогаш ќе упате во правосудниот систем и општата амнестија за 30% што ја донесовме. Што ни беше тука целата? Само ви кажувам дека со овој закон се исцртува профилот на тој кој треба да биде амнестиран, а тоа е пратеникот кој треба да стисне глас за. Апсолутно не е така. Значи прво со самиот профил се амнестират пратениците. Се амнестират и луѓето од областта на културата кои што беа таму, затоа што немаат направено насилство. Ниту се осмислувачи организатори на овој настан. Јас како го ценам тој дел. Верувам дека останува само мал дел на организатори и физички насилници што тоа го направиле. Дел со маски, дел без маски. Кој што ќе одговарат и апсолутно тоа што беше очекувањето на пратениците. Да биде токму тоа, да одговарат насилниците кои што употребија насилство и осмислувачите, организаторите. Значи, тие што тоа го смислиле, имаме еден куп луѓе, аз го кажувам, уметникот Дурловски. Влезе внатре во собранието и ја пееше химната. Тој треба да се суди со 20 години за терористичко уништување на уставниот поредок и безбедноста на државата. Не знаеме кажува тоа. Не. Оке, парламентот има свој право. Апсолутно, вие не сте тоа. Разумете, нас кога да вас е жал тих луѓи? Кај кажете, зашто да се суди 20 години? Не да ми е жал. Јас прифаќам да простам и да подадам рака. Истовремено, ако негуваме цело време антагонизам, тоа нема крај. Зашто кога е соодветно време? Зашто на Игор Југ, да речем, еве, не се влегува во тоа, затоа што носел оружје? Можно ли е да тој добил наредба
да пука, а тој не пукал и не ја извршил таа наредба. Значи, судот е тој што ги цени, сакам да кажам дека во некоја постапка сега веќе нема можност, бидејќи самата обвинителка Вилма Русовска кажа, изјави во јавноста дека таа мора да го почитува законот. Значи, ние не дојдовме до моментот кога ќе се ценат доказите кој бил виновен и кому треба да се прости. Тоа вие произволно си одредивте кому треба да се прости. А затоа велам дека простувањето не е ваша, како да кажам, ваше ексклузивно право, кому ќе простите, кому не, кој ќе биде амнестиран, кој не. Меѓутоа, јас се согласувам дека е политички инструмент законот за амнестија за да се дојде до договорот од Преспа. Тука јас поддржувам, само да сме чесни во односот и разграничување. Кажувам, но не може да не бидам честен и да кажам дека очекувам да се постигне почеток на едно помирување. Затоа што кулминацијата настана во парламентот. И редото сакамо тамо да го почнеме. Да, точно, и го потврдувам јавно тоа, и заради успешноста на процесот на уставните амандмани. Ама е зарем слаба вредност е таа. Европската унија и НАТО интеграциите на Македонија. Од една страна, знаеме дека ако не направиме ништо, ја пропуштаме шансата која што е неповторлива. А одговорноста е огромна. А дали мислите дека греганите ќе го прифатат ова ако не го спомнувате простувањето да речете почитувани грагани, ситуацијата е таа, немаме парламентарно мнозинство, целта е таа, ја морам да донесам закон за амнестија. Мислам дека е почесно тоа, мислите дека нема да го кажувам јас тоа. Како што го кажувам и чесно дека очекувам простувањето да каже да постигне одреден ефект. Го кажувам отворено. Јас се испрашаме нечему очи на македонски, мој македонски још не на том ниво да би могол да. Добро, разбирате, значи, све помалку изборувате македонски така да ќе се разбереме комплетно. Одлично, али не могу да вратам. Значи, господине премиеру, занима ме дали за вас преќе важније владавина права или уставни измени? И тоа е тоа. И владењето на правото и уставните измени. Али како со амнестијом, со овом амнестијом, со овим законом, мислите да можете обе да одредите во исто време? И па шта, е, кои су последице после кад почну да се отварају поглавје 23 и 24 са Европском унијом? Сте мислили о томе? Кои могу да буду последице после са Европском унијом кад буду дошли? Со овој закон за амнестија апсолутно нема никакви последици на поглавјето 23 и 24. Ниједно неќе да има. Нема да има. Европската унија го поздрави, впрочем, законот за амнестија. Затоа што јасно е разграничена одговорноста дека обстојува внатре на сите што учествувале во насилството и во организацијата, а е даден закон за амнестија за сите оние кои што биле веројатно изманипулирани, биле изоркестрирани или слично. Јас знам и што сум разговарал со сите тие луѓе внатре, а разговарали колегите пратеници. Таму беа пратениците таргет, генерално. Меѓу другото, тоа е огромно мнозинство што го поддржува тоа целото. И апсолутно владењето на правото не е доведено во прашање. И тоа го потврди со сообщение Европската комисија. Добро, видеќе ќе. Јас не се грижам многу за поглавијата 23-24, затоа што, како што вели премиерот, тука се согласувам, Европската унија го поздрави законот, меѓутоа не се согласувам дека го поздрави заради тоа што е добар во насока на помирување, туку токму заради тоа што ќе обезбеди потребни гласови во парламентот за поддршка на уставните измени. Значи, улогата на Европската унија во конкретниот случај ќе биде таква да го поздрави секој процес кој што ќе биде на линија, како што би рекол евроамбасадорот Жбогар, помеѓу простувањето што вие нагалено, како што вие нагалено ја нарекувате амнестијата, и помеѓу процесот на уставното гласање. Сега сакам да кажам дека Младен рече, маглива му е тезата дека без никакви штети може да помина овој процес. Мене ми е воопшто маглива ми се тезите каде што ние ги мешаме простувањето како еден метафоричен момент, значи момент на емоција, на чувство и правдата и правото како екзактна наука, каде што имаме конкретно дело и конкретна казна која што би требало да се испорача. Проблемот е што вие, забораваме сите и никој не ни спомена на масава, дека вие прекинувате судски процеси кои што се во тек. Значи, не оставаме да заврши тој процес, правдата да го каже последниот збор, па потоа да имаме покаяние и сите тие процедури, па ние да можеме да бидеме во некоја фаза да амнестираме. Од една страна тоа, од друга страна, значи, да не заборавиме сите дека 10 години токму судството, довербата на граѓаните во судството беше клучно разнишана, токму поради начинот на кој што владеа вашите предходници. И сега вие носите без разлика на конечните цели, како што вели да тука сосема се согласувам, значи сосема е прагматично и се е тоа во ред, меѓутоа не можете да го крстите простување од една страна, а од друга страна не можете да очекувате граѓаните да немаат реакција. Вие
ви се погоди целава процедура со суставни измени со амнестија во услови кога синонимот за криминалот 10 години ви ја напушти државата и ви избега. Значи како луѓето да веруваат воопшто и како ние воопшто можеме да дебатираме за правна држава кога ги имате сите овие елементи на масла од една страна. Од друга, значи имате ситуација каде што Европската унија, токму Европската унија, токму држави членки на Европската унија. Знаеме лани во јуни што ни се случи, знаеме дека владењето на правото беше еден од критериумите на Советот на министри во Луксембург. Значи ние како кој ни гарантира дека без разлика на позитивните сигнали и тонови што од Брисел сега доаѓаат, кој ни гарантира дека следниот јуни Холандија, Данска или не знам кој повторно нема да ја стават на маса таа карта. Па ние ќе останеме, знаете како, значи од една страна сме туркале процес на така наречено помирување насила, без да се случат потребните подготовки, тоа помирување е необходно и тука треба да се инвестира медиумски, преку невладин сектор, преку културата, преку сериозна работа. Ево, сакам да го поздравам, гледам дека правите стратегија за едно општество, тоа е супер. Така се работи на помирување, а не со прекинување на судски процеси. Значи таа дистинкција, тоа што и да ви го зборува, е тој честен однос кон граѓаните. Граѓани што се напатени, граѓани кои што се разочарани, кои што се испокрадени од луѓето кои што вршеа упат системски и систематски во институциите на системот 10 години. Значи, упат во правосудниот систем ќе беше ако воопшто не внимававме во самиот закон и го поништивме сето тоа што се случило на 20. Тогаш ќе беше упат. Затоа што процесот продолжува судски и судот ќе носи одлуки, обвинителот ќе има завршни зборови кога ќе дојде за тоа, ќе ги каже своите ставови во целиот тој процес. Апсолутно одговорноста и неказнивоста овде е тргната, одговорноста постои и пораката, која што секој систем на пеналење или казнен систем ја има, да се испрати преку казната за да не се повтори, апсолутно обстојува внатре. И точно е заради големите стратешки цели, го правиме тоа токму во овој момент и го кажуваме тоа. И апсолутно заради тоа што го разговаравме со Европската комисија, сме го разговарале со многу експерти и професионалци во тој дел. И затоа и добивме веројатно и позитивно мислење и подршка во овој процес, верувајќи дека самиот предпазлив начин успева да помогне во постигањето на стратешките цели, а при тоа да не испрати порака на влијание врз судството. Проблемот на граѓаните, барем јас така го сваќам, може би имам грешка перцепција, може би имам различна перцепција, беше кога се јавуваа политичари по судии, по обвинители, и тука ги менаџираа процесите за да постигнат конечната цел. Ако тоа ние го направевме преку еден таков менеджмент, за да постигнеме конечна цел дветретинско мнозинство, кое што ни се потребно за уставните амандмани, тогаш е мешање влијание врз правосудството. Значи, тоа... ви наследивте на ситуација во која што имавте едно леснително и една отежнителна околност. То леснително ви беше фактот што, отежнително прво да кажам, значи ви беше фактот што граѓаните имаа високи очекувања од вас како нова влада. Олеснително беше тоа што не требаше многу за да бидете подобри од ВМРО-ДПМН, зашто нивното владење беше катастрофа. И сега вие, значи доаѓате во ситуација кога имате реална една политичка победа, каква што е договорот од Преспа, за која што здравје Боже Нобелова награда може ќе добиете. Значи имате еден историски успех на вашата влада и на државата. Не успевате некако и се заплеткувате во тоа како да ја продадете приказната дома. Да, точно, опозицијата беше не максимално неконструктивна. Опозицијата беше активно учествуваше во деструкција на тој договор и на тој момент. Меѓутоа, вие моравте да бидете по-политички умешни во начинот како да се обезбеди таа поддршка. Само малку и со повеќе прашања, за да можеме да го чуеме и ставот на премиерот, значи да го преформулираме ова во прашање кон премиерот. Благодарам, Младен. Значи, прашањето ми е како не ја гледате казнивоста како момент ја тргате настрана и велите дека ќе продолжи да постои затоа што обвинителот ќе си земе збор, а вие повторно ќе го вратам прашањето со избеганиот експремиер кој што ја напушти државата, значи вие го имате него како синоним за криминалот кој што успеа да избега од земјата. Еве вака. Значи каде е тука довербата? Значи тие процеси ги измешавте, тоа ми беше. Неколку работи треба да се разбереме. Јас се разберам дебатата. Демократија треба да има. Ама некој ако мисли дека Заев е волшебник да ги постигне сите цели, се лаже. Јас сум само демократ човек кој што бара малатки начини, чесно зборувајќи отворено пред граѓаните за се. И при тоа викам политичката одговорност сум подготвен. Може би ќе биде на избори, може ќе биде и порано. Може импактот врз граѓаните ќе биде толку болен. Зошто не отидовте на избори? Нели беше тоа малку решение по безбол? И ќе добиевме Европска унија и НАТО. И кога ќе отидевме на изборите, можеше да се случи да го изгубиме и моментот кога Грција може да ратификува спогодбата. Исто така.
Тоа беа и проценките. Не ни бегаше, знаевме дека можеме. Калкулациите покажуваат дека можно е, но со 50% шанси да имаме 80, по некои комбинаторики. Со 50% шанси. И затоа влеговме и во еден ваков процес. И честно зборуваме за самите процеси. Одговорноста е огромна. Можев јас, како многу други премиери, апсолутно да се чукам во градите, колку тоа неправде од Грција трпиме, и ќе продолжиме, така е, статистиките покажуваат, заминувањето на граѓаните се случува, и мораме да создадеме нормална земја. Научивме после 27 години, дека мораме, ние нешто да се потрудиме дома, да донесеме одлуки. Од тука туркаме еден Сизифов камен до крај, кој што во моментот е со бројка 76. Сите мислат тоа, готово е, готово, бидет закон. 76 е бројката. Немам појма јас како ќе стигнам до таму. Се уште постои дебатата на коничните амандмани, кој што ќе продолжи некаде на 9 на самиот пленум. Може и нема да успее процесот. Не знам, не справам се за да успее процесот тоа што можам јас. Ми помагаат пратениците, ми помагаат другите министри во целиот овој процес, за да успее овој процес. Секако ако не успее, сите знаеме одговорноста владата мора да се ја понесе. Дали тоа што ставивме се на таа карта. Ама таа карта чека ми економија, чека ми реформи, чека ми имплементација на тие реформи да се случат. Многу работи се врзани за тоа. Овие стратешки цели не се само оти ќе биде траен мир, безбедност, стабилност и слично ќе отвориме поглавје. Не, придобивките се неколкукратни. Носиме живот. Економски, правичен во државата, социјален, здравствен, образовен, како и да го наречиме. Преважна е целта и за тоа отворено зборувам. И на мене ми е апсолутно јасно дали ние тоа ќе кажеме, зошто го правиме сега или не па знаат граѓаните зошто го правиме. Па јас го отворив во парламентот на дискусијата на уставните амандмани, за да знаат сите дека тоа го правиме да и заради уставни амандмани. Но да, исто така, заради тоа што и треба помирување. За кровавена е работата. И за тоа, и за тоа го правиме. Премиер, ќе ве вратам, го спомнавте Дурловски. Дурловски денеска... Господа Дурловски, јас лично не го познам. Да, така не, го спомнавте, бидејќи во контекст на тоа дека не може да биде гонет за некакво кривично дело тероризам, човек што пел... Наш. Да, тоа се очекување и тоа може да се толкува и како еден јавен притисок врз судот, може би. Ако не учествуваме, ако не коментираме, грешка сме, ако коментираме. Судот се одлучува сам по себе. Друго ми беше прашањето. Да, судот одлучува. Меѓутоа тој денеска рече дека не сака амнестија и нека нема да поднесе барање за амнестија во оваа фаза. Уште барем 5 мина до сега не поднеле од оние обвинети во овој процес, не поднеле барање за амнестија, што значи дека ќе ја чекаат судската пракса и практика и судската одлука во однос на тоа што е ќе се случува со нивните судбини понатаму. Значи ли ова дека повторно на крајот на денот правдата ќе биде селективна? Зошто? Не го разберам контекста. Ако Игор Јук, Дурловски не поднел барање за амнестија, тој по дефолт ќе биде суден во тоа е правото процесу. На опција, но никој не може да му биде наметната амнестијата. Секој мора да ја побара да се определи за неа. И за мене е многу легитимното право, легитимно правото на некој да каже јас сакам системот да утврди моја невиност. И ако сум виновен, тој да ме казни, да ме пенали оналку колку што тоа законот го определил. Ние имаме само еден нов закон плюс, кој што апсолутно испраќа порака на помирување, на амнестија, на простување меѓу нас самите и на тој начин да правосудството работи со еден закон плюс внатре. Но тука апсолутно сите читат, не треба да бидете правници, дека казна ќе обстои. Само што сеја нема да е по 313, туку е по 324, врзано за 313, како што го пишено, и јасно направено за насилство, за убиство, дека навежи амнестијата, за сето она што е внатре наведено. Внатре. И тоа е легитимно право. И демократите тоа го дозволуват, и демократите го дозволуват, и современо тоа што беше на господја Синадиновска прашањето за делот на Груевски. Во демократијата немате тајно прислушување без судска наредба. Немате тајно следење на домот и на објектите каде сте. Можете да го следите некој осуден кој што треба да оди на јавни површини согласно овластување или слично, посебно заради тоа што има и државно обезбедување или слично. Можете, ако воспоставите режим, апсолутно да го држите секој под контрола. И не може да ви мрдне од домот надвор, не да избега надвор од државата. Но демократијата има и свои цени. И апсолутно ќе се бориме со сите демократски алатки што ни стојат на располагање да го вратиме. Мора да ја почуваме секако и страгата, и новинителство, и на мавар. Тоа што го знаеме, гориме да излеземе. Но во демократијата почитуваш, која јавен новинител ти вика истрага е. И готово. Ако не,
тогаш влијаш. Да, меѓутоа, знаете, имаше информации за одредени пропусти. Факт е дека вие не сте направиле ништо што не е дозволено. Ниту е следен како што не е треба, ниту и за тоа супер. Меѓутоа, прашањето е дали па сте направиле сте што сте можела. Затоа што и тие коментари и обвинување и кон МВР, и кон другите институции на системот, и специалното јавно обвинителство, значи тука се повеќе алки, тука се согласувам кога се вели дека не е вината само врз одредена институција, дека не ги презеле сите потребни надлежности. Дали ќе кажам, делот наводно, односно веројатно, можности на истрагата како елементи, како сегменти. Дали работеле разузнувачи на други земји овде? И што тоа нашето контраразузнавање направило? Како да го скоментирам додека истрагата не ги даде одговорите? Значи, кажувам само на елемент. Добро, почитувате истрагата. А дали се уште тврдите дека МВР нема вина и Спасовски? Апсолутно. Политичка умисла, политичка намера или политичка слабост, како министер за внатрешни работи, јас како премиер, политички одел на органите, тврдам, апсолутно не. Сме имале, во името на тоа ги приложувам аргументите, можности како сакаме да се договараме со Груевски. Знаете дека може. Не сме го направиле тоа за да на крајот да има казна која што ќе се одслужи за секој што се докажало дека е виновен. Не, дали е виновна институцијата? Значи, дали има, бидејќи беше спомената... Внатрешната истрага и истрагата на обвинителството ќе покажат ако има вина. Да, ма, ако има вина, ќе се понеси. Вашиот министер... Не верувам, јас го кажувам тоа од мене. Ама што тој вели не е вината во МВР. Тој тврди пред да биде истрагата завршена во обвинителството. А таа е во тек. Мене тоа ми дава како граѓанин еве може ако гледам како гледачки ми даде некое сознание дека или владата со ОЈО со обвинителството се во дослух па знае нешто дека тој не е виновен, како може да излезе и да каже не е вината во МВР. Тој нема право тоа да го каже, него треба да каже чекате да почекам истрагата да заврши, така? На пример. Значи јас кога кажувам на пример еве за Оливер Спасовски, зборувам за политичката намера некој да помогне. Не, вие таа дебата. Не верувате како човек. Нема договор. Тоа е во дека. Наида поентата, ако дозволиш, да е дека не сме да излезе министерот децидно да каже дека нема вина во неговите редови, во неговата институција додека истрагате во. Веројатно верува во своите служби. Ние и знаеме кои не се службите во Македонија. Ги знаеме што има внатре предности и слабости и слично. Треба да каже, кој е тој да каже? Значи тој не е апсолутно не е негова работа да кажува дека не е вината во МВР. Значи секога да го прашате се мисли дека е невин и тој што лежи во затвор за најтешки дела да го прашате ќе рече јас сум невин, ме наместија или не знам што. Значи не е негова работа, затоа и општеството за да биде времено... функционално треба да функционираат институциите. Хелсинскиот комитет излеза со соопштение потпишано од 14 организации каде што нивни правници утврдиле дека МВР е во ланецот на одговорност и најмалку што можеше да направи Оливер Спасовски од морални причини да си поднесе оставка. Не е битно колку и каква е вината на неговата институција конкретно и во ланецот на одговорност, но тој неговата институција е во ланецот на одговорност. И ако има некаква одговорност кон граѓаните дека тој не успеал, значи од морални причини исто како што да, велите сега почету... не зборуваме за намерите, зборуваме за тоа дали има пропусти во МВР околу убегството на Груевски. Дали недоволно оперативни сознанија, пропусти при чек и балансот на целиот тој систем. Значи ако ги гледаме законите во Република Македонија, што тоа имало право и што тоа имало обврска МВР да направи? МВР постапило. Тоа што јас го знам. Тоа е правото со јавно властување, кое што го имат, да прават следење на јавни ситуации. Груевски беше во судовите, беше во парламентот, џогираше покрај Вардар, беше многу транспарентен, никому се нема заканувано, има државно обезбедување цело време. Што е тоа што МВР требало да биде пред неговиот дом нонстоп? Еве, ќе ви кажам, само два дена после бегството на Груевски, со службена белешка на УБК, во притвор судот одлучи дека треба да одат Милеја Накиевски и Сашо Мјалков. Значи, службената пелешка на УБК имала дојава или оперативни сознанија. Каде биле оперативните сознанија на УБК за бегството на Груевски? Дополнително ако странски служби спомнуваат. Тоа ми е прашање. Добро. Значи, треба ли да мора УБК, МВР да има дополнителни сознанија? Некој пат има, некој пат нема. Ако некој не ги даде, ако нема начин како да се обезбедат, ги нема. Ама ако нема тогаш, не се, видете, ДБК не е формирана за тоа што може да направи, него ако не го, тоа што треба да го направи. И ако не го направила тоа што треба, дека ти некој треба се понесе одговорност. Вие можете да викате ја давам си на себе. Меѓутоа, тука не зборуваме за вашите напори, него за ефектите од вашите напори. Значи, тоа се цени. Така? Господине Завин, значи, не зборуваме за оние двајца кои што ви избегаа предходно. Зборуваме
лично и персонално за Никола Груевски, ни помалку ни повеќе. Значи не можете да речете дека органите на системот не биле па за тоа повнимателни кога се работи за него и за неговото однесување како обвинет и како осуден во една од постапките. Значи ме разбирате? Ај, може да ни кажете детали некои од истрагата? Јас не можам детали да зборувам од истрагата, може да го зборувам тоа што јавно можам да си дозволам да го коментирам. А тоа е дека постапувале согласно закон. Тоа што го имале како властување. Капацитетите на Министерството за внатрешни работи да допрат до толку, да бидат осознаени, а при тоа да не ги нарушат човековите права, се толкави колко решите се во Македонија. И ако е така, вие можете да најдете одговорност на секој министр за било што. Океј, тогаш треба да ги менуваме владите и министрите на секој 15 дена. Ако вака е тенденцијата, извинете. Ама на саки 15 дена нече да побегне бивши премиер, господине премиеру. Не, не, ја се согласувам. Нече никој еден пут може да побегне. Никола Груевски беше слободен граѓанин, се додека со судска наредба не му е одземена слобода. Добија се утисок да никој од вас ние сумња во владите да може да побегне господин Груевски. А сви су сумњали само ви нисте. Дестинацијата ја знаевме, дека баш би апсолутно знам, разумете. Апсолутно знам, јас сум го кажал и повторно ќе го повторам. Дали сте ви сумњали да ќе господин Груевски да побегне или нисте? Да, се сумњам. А зашто онда ништо не имаше следење на јавни објекти. И имаше следење. Како е побегао ако сте го следили? Не разумем како е побегао. Истрагата ќе објасни. Ќе заврши истрагата ќе ги објасни. Не, па ви персонално не вас занимало како е побегао ако сте го следили? Па како не ме занимало. Јас веројатно имам своја слика и претставо тоа што го знам. Но имам право што да зборам и обврска, имам право и што да не зборам и обврска. Затоа што сум демократ човек, го почитувам нашиот правен систем и знам дека треба да и дозволам истрагата да заврши. Али, знате... Иначе јас имам потреба повеќе, веројатно, и од вас и од некој дел од граѓаните, уште повеќе да кажам, со детали. Имам многу што да зборам за таа работа, но сакам да заврши истрагата. И ми имамо пуно тоа, не може да докажемо новинарски, разумете нас, него да тоа сумњате. Да ќе да побегне бивши премиер и онда те нам кажете да исто тако следили смо го, али е побегао, ја тоа стварно не разумем. Тоа ми е ненормално. Не е нормално. Истрагата ќе каже како? Заради тоа што следењето. Е нормално што е побегао господин Груевски. Не е нормално, како нормално? Па затоа вас питам, како не е виновен никој онда у МВР затоа што е побегао министер? Ќе видиме кој е виновен, ако има некој виновен, истрагата ќе го покаже тоа и ќе си понесе одговорност. Јас вам никој представио свој оставку било ком смер господин Спасовски. Беше кај мене двапат. Сакав да видам каде е неговата вина. Не ја видов неговата вина, не ја прифатив. Тоа разговара отворено, транспарентно беше кај мене. Јас не ја прифатив. Добро, ма оставката. Дали вие ги цените вашите функционери според тоа што може да направат или што се ефектите од нивните работи, од ефектите? Бидејќи граѓаните очекуваат резултати, а не напори. Значи, ефектите од работата на Оливер Спасовски се огромни за Македонија. Како огром? Да, ефектот е дека избега Груевски. Не, не. Океј, тука МВР со тоа што ги има овластување како закон, постапила целосно. Истрагата ќе покаже што всушност се случило. А дали ви одговори едно практично прашање во однос на екстрадицијата Унгарија? Уште немаме одговор. Немам. Ќе долго време чекаме. Немаме, ние ќе продолжиме на начин како што е дозволен да не нарушиме пријателство, сепак Унгарија треба да гласа за ратификација на договор на протоколот за НАТО. Таа земја членка која што ја подржува Македонија постојано тоа го потврдува и ние ќе бараме институционално исправниот систем заради тоа што сите аргументи се на наша страна. Нема друг случај кој што не е екстрадиран од Унгарија. Сите закони и меѓународни регулативи се на наша страна и апсолутно кога владењето на правото целосно на наша страна, ние ќе останеме до крај настојчиви да тоа владење на правото ги даде резултат и Никола Груевски биде вратен во Македонија. И не случајно јас поставив прашање дали тоа доброволно он заминал или бил киднапирал. Затоа што тој како така еден ден ќе го вратиме во Македонија. Со имате освен формални и неформални контакти со дел од унгарските власти? Имат министерот за надворешни работи, министерот за внатрешни работи на двете страни и на Македонија и на Унгарија имат контакти. Вие рековте дека кога се сретнавте со Орбан не му го поставивте прашањето за тоа, рековте дека тоа било во немање доволно време. Меѓутоа, дали тоа всушност го избегнавте затоа што очекувавте негативен одговор? Не, апсолутно. Планот беше да разговарам со премиерот Орбан на денот кога се држеше самитот. Јас премиерот Орбан го видов на вечера, која што беше во очи на самитот, организиран, односно предходниот ден. На самата вечера дојдоа премиерите, дојдоа дел подпредседатели на влади, дел беа министри. Овде, како што се сите седнати на маса, се поздравивме добро вечер, добро вечер, и не можете да правите муабет на маса со 10 премиери кои што стојат таму, односно 6-7 премиери беа, подпредседатели на влади и председателот на Хрватска и не знам кои други високи гости беа. Другиот ден рекоа дека Орбан заминал. Вечерта заминал. Не беше
присутен на самиот самит, остана на представници преку амбасадата или заменик некој беше од неговата влада. И то добро или лошо што сте изгубили прилику разговарате со господином Орбаном за екстрадацију, пошто и опет добијаме утисак да ние било најважнија ствар со којим сте требало да разговарате со господином Орбаном. Па лошо, јас прво не отидов таму да разговарам со господинот Орбан, но секоја прилика ја користам, секој пат нешто што е во интерес на Македонија, да го искористам како можност. Секаде каде што одиме, закажуваме билатерални средби, состаноци, разговори, заради тоа што мислиме дека Македонија ќе има корис од таа работа, и тоа беше и нашата намера да се сретнам јас со премиерот Орбан и да разговарам директно за ова прашање, заради тоа што сите правни аргументи се на наша страна. Ако сме правни држави, треба да почитуваме владењето на правото. Ако ние тука го правиме тоа, се што го правиме во Македонија за овие наши стратешки цели НАТО и ЕУ, една земја членка на НАТО и на ЕУ, мора барем да ни испрати порака на нас кандидатите за ваква работа, кои се тие вредности? Тие беа аргументите со кои што сакав да разговарам. Прво прецизирано со харти и папири комплетно што се прават со меѓународни конвенции, меѓународна регулатива се и зошто треба да ни биде екстрадиран господинот Груевски во Македонија заради тоа што нема никаква официјална средба. Зошто тука сте немале можност? Како? Орбан, ке побарате ли официјална средба? Специјално за тоа да барам средба нема да барам. Специјално за тоа, но верувам дека има некоја можност да направам средба. Следува Давос, следуваат и други меѓународни конференции секаде, каде што верувам дека тоа ќе биде прилика дополнително јас да разговарам како премиер со премиер. Уште малку околу истрагата, ако може само да ве прашам. Иако со опасност дека можеби нема да ми одговорите, но очигледно е дека бегството на Груевски било планирано и очигледно е дека во тоа помагале многу луѓе. Каде се движи истрагата? Имате ли барем таква информација? Добре, ќе кажам, сите знаат дека тоа е помогнато од надвор, така? Да. Не кажувам нешто ново. Но и од внатре. Но секако и од внатре. Тие македонската граница тој морал да ја помине низ Македонија. Така што не можел да ја помине беше во на друго место. 11 години Никола Груевски беше 10,5 години премиер. И така како он има свој луја кој што би можеле тоа да му го помогнат. Уште еден мотив плус да се спомневаме дека ќе избега од напрат. Океј. Јас реков, МВР постапи по своите властувања онака како законот тоа што го утврдува. Тие ме информираа на време дека можно е, постојат индици за оваа работа, немат некои конкретни докази, иако нетранспарентен се движи, сепак треба да постават, да си постапите. Комплетно. Тоа било укажувањето од мене кога ме консултирале како служби Министерство за внатрешни работи и постапиле. Јас ги знам како постапија, што правеа, што е тоа што законот го возможува и слично. Но истовремено, веројатно тоа било подпомогнато и од надвор. Како што јас јавно го отварам прашањето заради тоа што опозицијата изиграва петал сеа на целата оваа работа. Господинот Мицковски предходно направи посета и со председателот Вучич и со премиерот Орбан. Да. И разговараше. Не објави зошто разговарал? Две од државите кои што ги поминал. Да. Не само тоа, Србија даде лист така со лична карта да се влезе во Европска унија. Сакам да знам зошто тоа, кој тоа го договорил. Дали е таму договорено тоа на тој состанок или не? Тоа се го прашувам јавно, ти немам можности како тоа да го истражам, немам служби ние во Србија или во, не знам, не ги управуваме тие институции или во Унгарија. Но Крески можел да ја помине како слободен човек, по него немаш издадено меѓународна потерница. Се согласувам, ама со лична карта може да помине овде каде што е дозволено со лична карта. Со лична карта не може да влезе во членка на Европската унија. Некој му издадал дозвола од Белград за да може да влезе таму. Некој тоа го асистирал. А претходно господинот Мицковски се виде и со Орбан, и се виде со Вучич. Не објави што разговарал, за да имаме на крајот на непозната материја зошто се видел, се случува еве токму тоа. Така да имплицирате дека Мицковски е вмешан во бегството на Груевски? И како имплицирам? А дали имате сознание дека момент, ова мораме да го доразјасниме. Имплицирам, реков имплицирам, се сомневам. Се сомневам, затоа што еве тие се фактите за кои што дали е тоа врз основа на овие јавни негови средби или врз основа на нешто што го знаете можеби а што не го кажувате тука? Како мислите го знаем и не го кажувам? Па не, дали се сомневате во вмешаноста на Мицковски во бегството на сите информации кои што јас ги имам кај мене? Имам основ за сомневање. Зошто да не се сомневам? Имам право на сомневање. Нека излезе тој да каже зошто тоа чекаше господин Вучич се врати дури од Турција, само и само да се види со него. Беше во Унгарија, не објави ништо. Не разговара он и тоа за ИПП, за Конгресот, дали тоа ВМРО ќе биде казнето од странето од ИПП или слично. Немаше ништо такво. Иако се двете политички гарнитури кои што владеат по ИПП линија, тоа ми е јасно, но требало да даде одговори. И апсолутно ова го кажувам, заради тоа што на крајот сака човекот и политички поени да кере од бегството на неговиот бивши лидер, на кој што му беше советник, во кое што време тој работеше и се направија еден куп зубуми во државата.
Како и овие процеси кои што се уште затворени против Груевски. Дали ова значи дека и истрагата води кон тоа да се утврди вмешаноста на Мицковски во бегството на Груевски? Тоа ќе го каже јавното обвинителство кон кој што оди. Јас го знам тоа од МВР што се работи. Внатрешната истрага и одговорноста на полицајци во делот на нивното постапување. А јавното обвинителство се тера истрагата вклучително сите сегменти и МВР, гледано од надвор, како независен орган. Али царот Рипчу пребацувате се една страна на пребацувате на ВМРО, разумете, као сви су... Не, истрага, јас го искоментирав тоа заради тоа што човекот се обидува да дори политички поени да кјари од оваа работа. А тој беше претходно... И ви то радите само. Не, не. И тој беше претходно... Пошто не дајте никоме докази да кажете да, јер ово е овако било, нису причали... И јавното обвинителство кога ќе заврши истрагата, доказите ќе бидат споделени со јавност. Значи, јас ако истрачам повеќе тоа што е дозволено, гледате како зборувам, до одредена граница, сепак тоа ќе значи моје непочитување на истражната постапка која што е во тек. Дали воопште верувате да ќе биде екстрадиран господин Груевски? Верувам. А када? Се надевам господинот Орбан ќе го направи тоа, ако не ќе дојде некој друг ќе го направи тоа. Значи, господинот Груевски својата казна мора, треба и ќе направиме се да ја отслужи. И секако да се појави на другите процеси кои што се водат против него. Да ви знаете да господин Орбан не ќе да победи следеќе избори и да ќе биде некој други. Ме прашувате дали верувам. Јас верувам и ви кажам што очекувам. Сега тоа јас не може да кажам во Македонија. Добро, господин Орбан тамо, ви не верувате да ќе биде господин Орбан. Јас верувам дека е можно, заради тоа што е што се случува кај господинот Орбан. Даде алатка на својата опозиција повеќе. Сепак таму постојат демократски средства, како и да е начинот на управување со пријателска Унгарија. Таму постоја демократски средства, опозицијата ќе го прави своето, па ќе видиме што деновите пред нас и месеците ќе родат. Дали може и тоа ќе донесе плод, заради тоа што кога правото на ваша страна, тогаш може да ги очекувате сите сили да се придвижуваат кон тоа право да се имплементира. Сите аргументи се на наша страна. Сите правни аргументи се на наша страна. Така да ниту некој се пожалил со други екстрадиции, дека тоа нема услови во затворите, дека нешто ќе му фали на некој, дека некој имал политички притисок, политички прогон или слично, господин Груевски имаше државно обезбедување. Тоест, веројатно имаше 10 пати повеќе слободно време од мене за себе. Трчеше по кејот, се сликаше, имаше тука слики објавени на секаде, се движеше секаде, во собрание кога сака, доаѓа кога не сака, си пие кафе, оди во судот кога треба, кога не треба. Значи, апсолутно како целосно слободен граѓан. Дополнително и државата го обезбедува согласно закон. И апсолутно никој не може да извади ниту еден аргумент. Избега кога имаше државно обезбедување, сите аргументи се. Но тоа се сепак негови луѓе, кои што на негово барање по закон има можност да ги постави. Добре, само кратко бидејќи да вашата вашиот мандат веројатно во тоа како што велите вие да верувате и да очекувате. Дали во вас фаза верувате и очекувате дека и лидерот на опозицијата Мицковски ќе биде под истрага за неговата улога во бегството на Груевски? Не, не очекувам. Овде очекувам политички одговори. Не очекувам да биде дел од истрагата. Истрагата е насочена према МВР, институциите на системот, дали системот некаде подвалил, не е завршил својата работа и слично, кој се пропустите. Мицковски не е должен да го обезбедува Груевски или да има некоја одговорност. Јас зборувам за политичките импликации. Не, да некој контраразузнавањето да не да ако би умешан во такви... ќе се појави тоа. Не очекувам. Вие ме прашувате, не очекувам реално. Знам, истрагата е насочена према МВР, према други институции, гранични премини, да. Или слично, не. Дар, благодарам, тука правиме куса пауза за реклами, па се враќаме веднаш со другите теми. Се враќаме на дебатата со премиерот Заев. Дебатираме и анализираме на повеќе теми што го тангираат македонското општество. Мораме да се вратиме малку на делот на уставните измени. Мислам дека премалку ги елаборирахме во првиот дел од емисијата. Рековте, не се осигурани. Што значи тоа не се осигурани? Не се осигурани гласовите во парламентот? Не потврдиле. 76 луѓе потврдиле досега дека така како што се конечниот предлог на амандманите. Со сите сугестии кои што паднаа по пат на дебатата, од јавната дебата до два пати дебата во парламентот и третата дебата која што се заврши, вклучително и самиот уставен законник, 76 потврдиле. Што се случи со другите? Излегува дека вие водите процес на помирување, да. Четворица ви избегаа во меѓувреме, додека трае процесот на помирување. Ајде, сега како знаете дека од 8-4 фалат, може фалат 72-та? А, од 70 од вашите мислите? Па. Сеја реков 76 потврдиле. Добро, каде се? Што се случи со поддршката? Тие луѓе, јас номинирам дека гласат за да дадат шанса да се отворат уставните промени. А тоа не значи дека ќе гласат за конечноста на уставните амандмани. Тоа го кажа јавно и транспарентно.
И секако, некој може би од тактички причини, некој може би од суштествени причини, некој може од било какви причини, било кој, од 80-те кој што гласа, не зборам само за 8-те од новата пратеничка група на ВМРО-ДПМН и коалицијата, сакат да се изјаснат на денот на изјаснувањето. И тоа ќе го знаеме, седницата на 9-ти закажена, ќе трае, додека трае, ќе дојде чинот на гласање и тогаш ќе знаеме вкупно колку. Како е тука Села позициониран? Може да ни кажете? Господинот Села е позитивен за уставните. Добро. Сигурно? Јас што ние опростио никоме од како што разговарам. Ние опростио никоме, ако имате демокрација за помилување, ние опростио никоме. Тоа. Го разберам целост. И знаете одлично што е рекол господин за тоа, да се осеќа да сте му набили нож за леѓа због тога што сте преговарали и сад амнистирате луѓе кои су били ушли унутра да би напали саме прателники. Јас го почитувам мислењето на секој човек и имам разбирање за тоа. И секако секој овој процес може да доведе со се и се што на крајот. Јас верувам дека целиот овој процес, меѓу другото, покрај помирувањето што ќе го постигне, преку да амнестијата и простувањето меѓу себе, ќе се случи и успешен процес на уставните амандмани, со што Македонија ќе биде обезбедена како следна членка на НАТО и ќе добие датум за почеток на преговори со Европската унија и сите други предности кои што доаѓаат со тоа. И го правам тоа, го правам на најтранспарентен начин, го отвори во парламентот, не го правев скришно, закукулено, замумулено, најтранспарентно зборував за тоа, свесен сум за одлуките. Може би горчината цела ќе излезе од народот мој кој што ме бирал веднаш после уставните измени заради горчината на закон за амнестија, кој го знае. Како и да, тоа може да понесам одговорноста уште во јануари, може да ја понесам на редовни избори 2019. Може би тоа ќе ме потврди како политички лидер. Не можам да го кажам тоа. Секој ќе бев побезбеден, како многу други што биле предходно, апсолутно не замарајќи се, не отварајќи вака ризични прашања. Јас одлучив да носам одлуки. И фала им на владата, на парламентот, во оној процент кој што досега ме следи и ќе ме следи веројатно додека веруваме во исти вредности. И дебатирам наотворен за целата оваа работа. Посебно во време јас кажав зошто ова го правиме. Најповеќе го правиме искуство на 27 години научивме дека одлука мора да се носи. Втора работа се погоди Ципрас. Од другата страна кој што верува дека за Грција добро. И трета работа Косово се отвара. Јас верувам дека тука ќе биде баш тоа што се цели на сите нас лидерите. Регионална соработка, економски прогрес, интеграција во Европската унија, траен мир со се. Ама ја ако не биде, што со мојата Македонија? Што со нашата Македонија? Тие беа сите причини за да... Каде се сомневањата во однос на амандманите кај овие четворица пратеници, условно речено? Значи, во кој дел се бијат сега копијата и за што се убедуват? Значи, делот овие пратеници сакат да дојде денот кога тоа ќе биде, некои веројатно ќе поднесат амандмани на амандмани. Тоа до сега заврши поднесувањето на постапката на амандмани на уставен закон. Мислам дека до крајот на годината, некаде, не ги знам точните термини, парламентот ги знае подетално, имаат право пратеници да поднесат амандмани на уставните амандмани. Некои сакат и заради тоа да се позиционират. Веројатно имаат некои свои барања плюс кои што сакат да ги вградат натре. Тука најмногу очекувам. Еден дел од луѓето викат, ќе дојде време, ќе се изјасниме. Ке видите како е. Океј, тоа ме става мене во непогодна состојба. Што да правам? Јас продолжувам да негувам инклузивност во процесот, да бидам максимално и транспарентен, но и отворен за да се вградат тие луѓе во самите уставни амандмани, преку тоа се вградуваат во уставот, заради тоа што на тој начин им олеснуваме на граѓаните, го фиксиравме идентитетот со неколку прашања, ги олабавивме малку помалку бројните етнички заедници, албанската и другите, заедно со одредени решавања во самите членови кои што се отворени натре. Мислам дека придонесовме со целата оваа дебата да имаме уставни амандмани кои што се во духот на договорот и не го попречуваат, а истовремено некои се вградиле внатре, верувајќи дека како народни представници ќе му помогнат на народот да биде поспокоен, послободен во иднината на реализацијата на Има ли други пратеници од ВМРО-ДПМН освен 8 темина кои што можеби во оваа фаза со кои преговарате за поддршка на уставните амандмани? Од ВМРО-ДПМН нема, господинот Панчо Минов од Гром се изјасни дека да. Се гледа како е вграден во амандманите, задоволен на тоа и се надеа дека постапката ќе остане до крај. Отипа некој чека да видат да не некој друг амандман го тргне нивното. Знаете како, процесот е многу сложен. Може да се случи со тоа што некој пат гледаме да погодиме на помалку бројните заедници, да изгубиме некој друг од другата страна. Комплексен е многу и сложен процесот. Јас се разбирам целата таа дебата. Но одговорноста имаме ние тука и мораме да се носиме одговорно наспроти државата. И тоа го правиме.
До крајас верувам дека процесот има шанси да успее, иако бројките се тие во моментот толку луѓе во разговорите потврдиле. Не, со оглед на тоа што и делот, односно најголемиот дел од ВМРО го подржа законот за амнестија, меѓу нив дури Илија Димовски еден од подписниците, можно ли е да има и некој од овој условно речено првиот ешалон на таа партија што ќе го поддржи? Јас посакувам да има. Јас знам дека многу луѓе веруваат во тоа. Многу луѓе не може да замислат што со Македонија ако ова не успее. Оти знаат дека следна шанса ако има после 2-30 години ќе, или не знам некој ептен околности да се погодат за да се направи тоа. Јас знам дека и тие се свесни, раководството на ВМРО да помене зборува, ве дај да не помине ова, полесно ќе дојдеме на власт, а после истиот договор ќе одиме. Го зборува тоа раководството, го каже еден висок член на нивото раководство, ама го зборува заради тоа што мала Македонија, се се слуши. Ма ова е лошо за државата, ова е неодговорно за државата. Тоа го знаат. Еве овие 8 пратеници сигурно од ВМРО да помене коалицијата, но уште едно 15 го знаат. И веруват, но никога не се прекрашуваат. Се, ние не го правиме тоа со притисок, со закана, со уцена. Ева го процесот кој што правиме. Подаваме рака, знаеме дека ќе споделиме политичка одговорност, знаеме кои се цените, но даваме шанса на процесот. Се надеваме дека не заради пазарење, заради тоа што веруват одредени луѓе, ќе се прекршат и ќе дадат поддршка на процесот. Посебно еве како што сите изгласавме законот за амнестијата. И сите политички структури застапени во парламентот тоа го веруваат со одредени чесни исклучоци други кои што беа надвор од самиот процес, но верувам дека ако продолжиме со отвореност, со повик, со подавање рака, со инклузивност, со вградување внатре, дека таа бројка може и да порасне. Зошто не? Подобро е да порасне. Најдобро е ако беше со консензус. Очигледно консензусот нема да се постигне, но бројката од сумисата ако биде подобра, тоа е подобро за иднината на Македонија и имплементацијата на договорот. Колеги, уште некое прашање околу уставните измени? Јас сакав да искоментирам околу последното излагање на господинот Заев. Ми остана неколку зборови во уши. Тоа е одговорност, дека ние сме одговорни и дека гневот на граѓаните, односно горчината, може да се излее кон вас. И би сакала само малку, не знам дали загадувањето е тема на вечерашната дебата, меѓутоа сакав да ви кажам, да ви представам каде граѓаните имаат очекувања, например, од оваа влада. Загадувањето е едно од најголемите проблеми, едно од основните услови за живот на граѓаните во Македонија на кои имаат право. И сега, како се борбата на со овој проблем, да речеме, кој бара интердисциплинарен, надминува еден политички мандат и ваши на градоначалниците тоа справување, бидејќи е комплексен проблемот. Тоа е стар возен парк, градежна експанзија, намалување на зеленилото и филтрите, односно големите загадувачи што се фабриките, така? Значи, од една страна вие поставувате еден од најдобрите пратеници што беше Јани Макрадули за заменик министер во Министерството за екологија, но тој до сега не работел во однос на тоа. Значи, еве ја го рачунам тоа дека е некоја политика на, како што велите вие, лепче. Значи, го вработувате на таму и му давате шанса. Неговиот надреден министерот за екологија вели дека не е заинтересиран за тоа што мислат граѓаните. Од друга страна, друг ваш министер, што е Горан Сугаревски за транспорт и врски, го дава земјиштото Карши Холидин за 312 евра по метар квадратен, а таму најсоодветно би било да се изгради парк за да се надомести зеленилото што беше испоскасапено во градежната експанзија околу Скопје 2014. Значи, граѓаните се огорчани, бидејќи за проблемите вие едно со друго не оди. Значи, заменикот на министер за екологија предложува некоја 2,5 годишна програма која е многу малку за справување со вака комплексен проблем, каде што јавниот транспорт, да речеме, што треба да се подобри еден од клучните работи, ако и бара многу големи инвестиции и долготрајни инвестиција. Значи, тоа е една работа што тој предлага, а од друга страна другиот министер си го дава земјиштото на некоја си приватна. Добро, идете мојот прашањето, да. Значи, сакам да кажам дека одговорноста ваша е за тие основни услови за живот што им се потребни на граѓаните, како што е проблемот со загадување, да пристапите со иста толкава сериозност и креативност како што пристапувате кон проблемот со договорот со Преспа и ние да дојдеме, бидејќи ние не можеме ќе испоумреме додека да дојдеме до Европска унија со вакво загадување, со вака решавање или не решавање, односно некоординирано решавање на проблемите. Сите анализи покажува дека најуспешни мерки за справување со загадувањето на секаде во светот е економскиот стандард. Само со подобрен економски стандард ние можеме да очекуваме да има конечни резултати. И да, ние имаме мерки. Јас ги имам пред себе, заради тоа се и овие подсетници. Се што треба да направиме. Огромен е пакетот на мерки. Има 20 милиони
во актуелните програми, 1,5 милион евра отворивме нови програми за самата екологија, знаеме каде се распоредени средствата со целото ова, значи 12 милиони евра имаме, од кои 10 милиони обезбедени од ЕБОР дополнително, а 2 милиони обезбедени од буџетот на ЈСП за купувањето на нови автобуси за градот Скопје заради транспортниот систем кој што го зборувате. Дополнително, значи за честини инспекцијски контроли, јавните кампањи, законските измени. 10.000 домакинства ќе бидат приклучени на постојниот топлински оператор во новиот период што е проектиран пред нас. 20.000 домакинства ќе ги променат системите на грејење. Преку 80% од загадувањето доаѓа од системот на грејење. Никој не прашува кој тоа е укина порано ефтината тарифа, која зголеми 100% таа ефтина тарифа, за да голем дел од граѓаните се откажат генерално од струјата како алатка на грејење, поминат на дрва, па тука и мебел, па мебел со платно, па се што се случува во сите анализи. На крајот само побогати граѓани може да се дозволат да се приклучат на парно. Може да се дозволат да се купат модерни системи кои што се еколошки нагреени. 80% од загадувањето. Ние го правиме веќе тоа со автобузот. На крај сме на проектот за трамвајот во Скопје. И ќе најдеме пари. Преговараме веќе за финансирање на средства, добивме помош од Загреб, ги имаме проектните документации и навлегуваме во тоа. И ќе оправиме тоа. Но загадувањето во Скопје постојано секој пат, сега ги имаме мерните станици. И тоа не се случи од сега. Ниту ние имаме барем конкретни мерки што тоа планираме да постигнеме. По две години нема да има ниту еден домакинство кој што ќе се грее со јаглен, нафта или кокс. Затоа што ги има 7% во Скопје. Најзагадувачи се тие. Со дрва и такви огревни материјали се преку 60%. Добро, дали знаете дека во буџетите на општините за наредната година повторно 70% од буџетот се темелат на пари што ќе се добијат од комуналите, од градешните активности. Тоа повторно едно со друго не оди. Значи ако вие не можете креативни решенија да донесете за како да се финансираат општините и вие поттикнувате корупцијска спрега помеѓу локалната власт и урбаната мафија заради со градешните активности, тоа апсолутно не оди кон намалување на проблемот со загадување. Еве вака. Секаде во светот, општините се финансират најмногу од комуналите, кои што се плакат или надоместокот за уредување на градежно земјиште, и од делот приходите што доаѓаат од земјиште. Така и во Македонија. Да, некои општини имат во другите земји повеќе приход од ДДВ, повеќе приход од персонален даденок, некои имат помалку или слично. Ние сме во тој дел кој што треба да тежне да има поголем процент на финансирање од ДДВ или од персонален данок, за да биде не толку зависна општината од градбата. Но никој не прашува што е тоа што е устав и закон и право на одреден собственик на парцела од 38%? Имате ли право или немате право? Нешто да промените тука, заради тоа што јавната дебата таква? Како? Вие го поддржувате Горан Сугаровски што го продаде земјиштото според таа уредба? Значи, не дали го поддржуваме или не, он немал и ништо друго што да донесе одлука. Ова е парцелата, 38% има. Добро. Собственик на парцела. Да, ја знам уредбата. И тој го има правото на докуп на земјиште. Државата не може на друг начин да го отуѓи тоа друго земјиште. Ниту па може да го спречи неговото право. По устав и по закон да го направи. Мора да се испочитува тука. Треба да се испочитува. Добро. Да ви кажам на едно место на Партизанска, на Партизанска, улицата Партизанска, на едно место кај Окта, бензинската, нонстоп поминувам улица. На црвено, зелено за пешаци, а црвено за автомобили. Јас не можам да поминам улица многу често. Значи јас тука доаѓам на 3 месеци и цело време истото истиот проблем се појавува дека автомобилите возат на црвено јурат со 100 км на час, а има закон кој го ограничува тоа. Кој закон кој гарантира безбедност на пешаците и безбедност на граѓаните. Тој закон не се почитува и никој не си поднесува одговорност за тоа. Меѓутоа овој закон за 312 евра што мора се продаде земјиштото и оваа уредба мора да се почитува. Јас протестувам, значи закон е и уредба. Прво по закон е утврдено право. И за граѓаните безбедноста. Уредбата ја утврдува само цената. Значи ако така фурат и тоа постојано го прават, таму се казнете сигурно. Не се казнати. Како да ви објаснам дека не се казнати, некој што не ги вели. Да, сочувам, ја банализирам малку дебатата. Сакам да укажам на нефункционалноста на институциите и на. Дали е можно на било која раскрсница во Скопје нонстоп на црвено да се фура и никој тоа да не го кажа? Јас живеам во Виена и ви кажувам дека проблемот со загадување во пријавниот транспорт е редовен на 3 минути доаѓа, паркови има на секој чекор и дека вие ова што го зборувате, значи е многу добра и благородна идеја дека треба да порасне стандардот да се намали загадувањето, тоа е тоа многу долгорочна и граѓаните на вистина очекуваат побрзи мерки. Сите мерки инвентивни да средства што постојат на светот ги применивме овде. Значи, ако не обвинувате дека не сме доволно инвентивни да добиеме не знам какво награда за инвентивност, нема. Светот ја измислил топлата вода. Се што постои во светот
е вградено во овие проекти. Се, што постои можност и Македонија ќе има капацитетност тоа да го реализира. Гасификацијата ќе помогне. Стандардот на граѓаните да промениме од на екопалети, на струја, да може. Тоа е најголемата помош. 80 и преку 80% загадувањето е од грејењето. Зошто го немаме летото? Прво. И тогаш има возила, и повеќе се возилата. И тогаш има фабрика, и повеќе се фабриките. Јас го разбирам тоа да бидеме критични за се. Ама тоа да купиме косите сега готово, дојде Шилегов и готово, јас Шилегов има и предности и слабости. Но правиме точно и ние од екологија, и владата, и градот, и општините, се што можеме. И тоа во Скопје, правиме во другите градови. Тоа што го можеме го правиме. И го кажуваме точно. И прв пат отворивме програми, специјални. Дополнително ставивме средства внатре. На тие средства сега веќе се налепуваат. Еве 10 милиони од ебор се налепени токму пари за ова работа која што директно импактот екологијата. И го работиме тоа целото. Јас разбирам дека некој очекува се за преку ног да се смени во Македонија. Јас го разбирам тоа. И тоа не се случи. Но треба да знаете дека апсолутно сме растеретени и релаксирани од одредени работи во делот на критиката заради тоа што е прифаќен. Не заради друго. Толку можеме да направиме. И јавно тоа го кажувам. Што да направиме? Што да изум да направиме сега? Околу ова нема друго. Се што постои, тоа го правиме. Но дефинитивно, законите мора да ги почитуваме во Македонија. Немојте некој пат, поради критичниот осврт, ке направите други непочитувачи на законот, па диктатори, па режими или хибридни режими, барајки да не се испочитува правото на некој да гради. По некоја уредба и цена што е пред 20 години. Ниту предходната власт не ја менувала цената. Добро, дали знаете дека Скопје 2014 и сите овие разговори, сите овие како да кажам скандали проекти, за кои зборува во бомбите, за кои се зборуваше, се направени законски. Да речеме законите беа направени во време на груевизмот во насока на моките и во насока на криминалот. Јас само тоа ви кажувам дека законите што го штитат граѓанинот не се толку на сила колку што се законите што ги штитат мокниците. Тоа беше моето. Значи тоа што го има алатка, градот и центар да ограничи катност. И тука ќе постапи. Таму има по ГУП и по ДУП, по генерален урбанистички план и по детален урбанистички план. 60 катници. Таму не може да има повеќе од 20 или 10 или 13. Тоа не е дозволиво да се врати земјиште со денационализација каде што има траса трамвај, каде што поминува. Според ГУПот, според генералниот урбанистички план, трасата на трамвајот поминува. Не ги знам тие детали кои се. Што се, но луѓето покажа имотен лист за да добијат право по закон за оформување. Како е вратено, што е вратено, значи верувате, не може да одиме во истраги. Вие очекувате да исправиме ние сите неправди што биле. Порано, извинете, ама работиме транспарентно и го кажуваме сето тоа што можеме. Со сите наши предности и слабости. Тоа го можеме, тоа е тој капацитет што го можеме. Правиме се што можеме. Да не забораваме каква земја затекнавме. 380 милиони евра беа обврските само за Скопје 2014. Финансиските обврски. 840 беа сите обврски на државата. Сега буџетот е стабилизиран. И генерално знаеме во кој правец одиме. Имаме можност да алоцираме пари, да покачиме плата, да определиме мерки конкретни за реализација, да подигнеме солидарност, социјални аспекти во државата. Но толку можеме, не можеме најднаш да направиме Австрија. Добро, овде правиме, ги вклучуваме студентите, малку да одмориме тој, па ќе се вратиме на економските политики после во вториот дел од емисијата. Повелете со првото прашање. Добро вечер, моето име е Билјана Ристовски, студирам политички студии на Правниот факултет Јустинијан I. Почитуван премиера, имам прашање до вас. Иако многумина очекува пресврт во политиките во нашата држава, годам дел од младите се уште се скептични и тешко веруваат во еднината на Македонија. Е сега, со оглед особено или на турбулентната политичка сцена во Македонија, алармира и фактот што заминувањето од нашата држава почна се повеќе да се практикува и се почесто нели младите го практикуваат тоа, но мене ме интересира околу заминувањето што вие би превземале за нели да престане тоа, односно барем да се редуцира нели на самиот почеток, што вие би превземале и дали може ми направите барем 5 причини заради кои што младите би останале тука. Ви благодарам. Прашањето е комплексно, еве само ќе ве веројатно поттикнам да и вие подлабински размислите што се тие околности што би ве задржале овде во Македонија или што се спротивно тие што ви мотивира да одите надвор. Севкупниот амбиент на животот е прво составен од повеќе елементи. Соодветна работа, достоинствени примања за да може да организирате живот, да планирате семејство и слично, но при тоа
сакате да имате слобода, сакате да имате правда, сакате да имате добар образовен систем за вашите идни деца, пример. Сакате да знаете дека некој од семејството, ако се разболе, дека има добро здравство. Генерално, сите овие наши аспирации ги имаме, за да ги постигнеме како цели. Но сите видовме како надвор од НАТО и од Европската Унија, со колку минорно или бавно темпо се движат подобрувањата на условите во Македонија. Затоа сме така насочени кон Европската Унија и НАТО. Јас тоа го кажав, ќе дојде кам шикар кој што ќе не подсреди малку, заради тоа што ќе има правила, ќе има ред и поредок, како ќе се однесуваме. Односно, ќе сакаме европски плати, ќе работиме 8 саата. Нема да работиме саат, два и после, знаете како, не зборувам само за јавна администрација. И за приватните фирми, и за продуктивността се вкупно, па за компетативността на нашите програми или слично. Ке имаме алатки каде што ќе можат младите да бидат доволно мотивирани, за да може економскиот стандард и на државата, и буџетските капацитети да бидат доволно силни, да секој млад човек му нудат перспектива, да му понудат алтернатива или лепези на работа, кој што ќе избира и од кој ќе избира да има можност да напредува. Кога ќе напредува, да знае дека важат законите во Македонија. Ако е правде, ќе дочека правда. Ако има потреба од неговата околина, негова другарче, член на семејството, да биде социјално згрижен, да знае дека има држава, да ќе биде. Од и горчината ја имаме некој од нас и со тоа што го гледаме секоја детенце што проси на улиците, што спијат под мостови. И заради тоа бегат. Имаме млади луѓе што по 60.000 денари имале плата, па заминале. Заради тоа што другите околности за нив не нудат перспектива за нивните деца. Или за животот кој што за себе го планираат до крајот, додека им е животот. Околностите се средуваат најповеќе дома, но истовремено и со помош на интеграцијските процеси. Затоа, сите земји кои што не се членки на Европската Унија, тежнеат да бидат кон Европската Унија. Затоа, придобивките на земите кандидати, кои отвараат поглавја, се видливи заради тоа што Европската Унија преку поглавјата го средува целиот систем. И преку фондовите, структурни, кохезиони и слични, го дига стандардот. И тогаш ќе не пуштат во Европската Унија. Но дотогаш ќе го дигнат стандардот. Преку еден ваков стандард, нашите очекувања се дека младите ќе имат веќе доволно мотив да останат дома. Некој ќе каже, добре, е Хрватска и Словенија, тамо заминуваат млади. Да, ама кога гледаме колкав период се дома, колку период се надвор, тоа е и текако поразлично од Македонија. Од Македонија се што може да замине, заминува. Само да има работа, да има пасош, некако да се заминуваат. Тоа не е така. Во Словенија 9 месеци дома, 3 месеци во Австрија, во не знам каде, во Германија, во Швајцарија, насекаде. Ама се и дома, се, денеска се е глобално село. Така да дома треба да создадеме услови кои што им се опција на младите. И тогаш може да очекуваме да го стагнираме тој процент на заминување на младите луѓе. Вашите очекувања се дека ќе се намали, значи бројот по да. По близкинина, да? Сериозно. Уште со самото членство во НАТО ќе се почне да се намалува бројот, со отварањето на поглавјата бројот пута 2 ќе почне да се намалува на заминување на млади. Не зборувам да го анулираме да биде на нула. Јас очекувам дека ќе доживееме време и да почне да се враќаат. Имаме дел млади луѓе кои се враќаат, кои што виделе вакви основи, некој мале овој процент. Кога ја споредиме со тоа колку е трендот се уште на заминување, огромен е процентот на заминување. Стана веќе тренд, тоа е факт. Така. Ви благодарам. А колики е број премиера? Па предпоставката, пописот само тоа ќе го покаже се, посебно и во последниот попис ќе има и ставка на попишување на луѓе кои што се надвор од државата. А број не знам. И тоа, верувам дека преку 600.000. 600.000. Имав некои податоци кои што ги извадија повеќе економски параметри заради тоа што ги следиме сите овие економски трендови на микроплан, покажаат 800.000. И кога гледам тоа во делот на процентот на референдумот, така да не бил толку неуспешен референдумот, тој референдумот беше успешен. Но мојата проценка од сите оние анализи кои што ги имам е 600.000, тоа е скоро една третина. Благодарам. Повелете. Добра вечер. Јас сум Цветковски Никола, студент на политички студии на Правниот факултет Јустиниан. Господин Азаев, имајќи предвид дека поларизацијата помеѓу албанските политички партии е огромна и постои видна омраза помеѓу истите, како ги убедивте сите заедно да коалицираат со вас и покрај тоа што изгубивте на парламентарните избори? И дали одредени странски амбасади беа клучни во формирањето на вашата влада, нели против волјата на народот на тие избори? Две работи беа важни за да ги убедам, прво ДУИ, како партија која што имаше најмногу пратеници добиена, тоа беа вкупно 10, па после и другите, да се приклучат. И сега во поново време се приклучија и дел од БЕСА, предводена од Африм Гаши. Прво, не беа тоа странските амбасади. Две беа причините.
Првата причина е дека ако продолжат со ВМРО ДПМНЕ, ќе угинат веројатно како партија и тие носеа своја одлука за својата одговорност како понатам. Вториот дел беше моето силно ветување дека конечно Македонија ќе носи одлуки во интерес на државата. Не само на политичките субјекти кои што имат цел да обстојуваат победнички и да победуваат на избори. А тоа се пред се моделот на решавање на билатералните прашања на Македонија, отварање на интеграцијските процеси и економските процеси во државата. И тоа се случува. Македонија денеска нема непријател, Македонија следна членка на НАТО, Македонија е земја заедно со Албанија која што доби датум за почеток на преговори и тоа ние го исполнуваме. Со Бугарија изградивме договор, со Албанија и со Косово имаме одлични односи, и со Србија имаме одлични односи, немаме отворени прашања со никој од соседите. Тоа дава и како сериозни перспективи и верувам дека ако економските резултати, како што ги имаме трендовите во вториот и во третиот квартал, со 3,1%, јас верувам четвртиот квартал ќе биде нешто на тоа. Првиот квартал 2019 очекувам веќе 4%, тоа се моји очекувања, имам основи да се надевам на тоа, ќе даде сериозен ветар во грб и на економската перспектива на државата. Кажете ми, околу соседите, сметате ли дека билатералните комисии кои ги создадовте со Грција и со Бугарија, постои прекршок на член 308 во делот на, за кривични дела против државата, односно загрозување на независноста и доведување на републиката во положба на подчинетост, и истовремено и мајки ги во предвид индициите дека за уставните измени пратениците гласале под притисок и уцена членот 305 кој вели дека тој кој што ќе го кој што со употреба на сила или сериозна закана ќе се обиде да го измени уставниот поредок извршил дело велепредавство. Апсолутно. Има ли не? Такви? Апсолутно не. Заради тоа што верувам дека преку ваквите процеси го јакнеме достоинството и гордоста на Македонија. Затоа што досега бевме фиром. Затоа што досега дури и земјите кои што не признале како што се вградени во институции како Европска унија или слични организации не ословуваа со вашиот народ, на вашиот јазик, каде што очекувавме минимум да ни кажат македонци, македонски јазик или граѓани македонци, албанци, турци од Македонија, што официјално зборот македонски јазик или слично, не го избегнуваа тоа. Зошто? Самите извештаи се гласат во парламентот и таму има пратеници од Грција кои што ќе блокираат самиот процес. И тоа понижување беше огромно. Нашите млади, како спортисти, како не знам, архитекти, како уметници, каде да излегува, фиром лепаа пред нив. Дома бевме ние Македонија и се зборувавме со Македонија. Сега остануваме Македонија. Само географски прецизираме она што од историскиот дел на Македонија. Мораме да бидеме свесни дека има еден јужен дел кој што е таму во Грција. Ние немаме аспирации да го нападнеме, да го освоиме. Така, 21 век. Аспирации да ги отвориме границите, да има соработка и слично. Со тоа го јакнеме достоинството, гордост, го штитиме уставот на државата и преку тоа уставното достоинство на Македонија како земја. Никој повеќе не спори. И нема да не спори. Ни по идентитет, било која од заедниците, ни по нашиот официјален јазик, македонскиот кој што беше оспорен, другите јазици не се оспорени од никој, ниту пак како земја. Конечно, прашањето е отклонето. Перспективи отвараме. Виделите ли стравовите на Кудзијас дека некоја идна влада ќе ве суди врз основа на овие одредби? Како ќе не суди? Кудзијас рече дека некоја идна влада може да ве осуди вас за нели предавство со имајќи предвид овие не сум го слушнал тоа, но еве теоретски да дадам одговор, ако некој Коцијаш или било кој потврди дека некоја влада треба да ме суди, прво владите не судат. Судови судат. Ако нешто сум грешил и треба да одговарам, што и да, јас ви кажувам не во што верувам. На крајот тоа го ценат судови, судски инстанции. Знам дека некој поднесува и кривични пријави против мене за ова 305 велепредавство, уставен поредок. Јас ке сум спремен да ја понесам одговорност. Верувам во небото за оваа перспектива на мојата, на нашата земја, дека треба да ја обезбедиме од многу причини кои што ги кажав и претходно. Должно се на политичарите да носат одлуки. И тие одлуки може да ги направат нив на крајот на денот и политички мртовци да заминат од политиката. Ама Македонија ако обезбедена и оди напред, па ќе дојде како вика Цацко, друго дете, ќе продолжи кој друг да води. Нека оди земјата напред. И има алтернативи за секој од политичарите. И последно прашање, малку настрана од темата. Кажете ми, зошто поставувате услови за дебата со Мицковски? Се плашите ли од Мицковски? Апсолутно не. Јас сум човек кој што излегува на дебата секаде. Секаде во било кое време. Но заради тоа што господинот Мицковски ја води ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ е голема партија. Потврдена со многу гласови.
и веројатно и во иднинак има многу гласове. Тој мора да заземе став по ваквите државотворни и државни прашања. Или да каже сум против, еве алтернативата. Не може да дебатирате со некој кој што апсолутно не е подготвен да носи одговорност. Јас ќе дебатирам со секој лидер на ВМРО ДПМН кој што е подготвен да носи одговорност и да заземе став. Го повикувам и сакам од него да изнудам став за тоа што тој е алтернативата на Зоран Заев, така? Обично СДСМ, ВМРО ДПМН се менуваат. Тој мора да понуди став, мора да има опција. Некој пат и лошата одлука е подобра одлука отколку немање на одлука. Најлошо е да немате одлука. И со тоа ја уништува ВМРО ДПМН прво како партија, уништува и Македонија. Затоа имаме еден ваков мачен процес. Тоа е за Европската унија и за НАТО, ама при тоа можело тоа и без договор. Па 27 години видовме дека не може. Што ќе се правиме сега, не знам, дека не сме од овде? Не. Така да, такви се. Одговорите. Така може да бидете малку покуси сега во одговорите, за да имаме време да ги дозавршиме и уште неколку теми. Добро вечер, почитувам премиеру. Јас сум Руфа Демиров, студент на политички студии. Прво би сакал да ви честитам на номинацијата за Нобелова награда за договорот што го сваривте со Грција. И сега кога светот го поздравува овој договор, вие доаѓате тука, каде што опозицијата само се спротивставува на договорот без да понуди алтернатива за тоа. Што ве мотивира понатаму вие да продолжите да работите на имплементација на овој договор, кога и самите рековте дека може би во иднина ќе платите и политичка цена за тоа? Јас знам дека сум само една фаза на ова место од Македонија во делот на прв човек во извршната власт. И ништо повеќе. Здраво е менливоста да се случува. Видовме која подолго време има неменливост, тоа е проблем за државата и предизвикува многу структурни и суштински проблеми или слично, додека е мојот мандат даден од граѓаните. А во политиката тоа е релативно, може утре да се разбудите и да морате едноставно да понесете одговорност. Еве во прашање како МВР и Оливер Спасовски. Може и тоа да се случи еден ден, но додека сте тука, треба да направите се за својата земја. Прво имаме еден нов пријател Грција. Досега беше непријател, шараа коли, листови дава. Што ли не се случува? Пријател има. Ново другарче, како вика децата од школа. И нов пријател, тоа не е малку, наш сосед, еден од петте соседи. И тоа отвара перспективи. Само во првата половина на 2018, односно во првите 10 месеци, заклучно со октомври 2018, трговската размена меѓу нас и Грција е порасната за 18,7%. Значи, ние на 17 јуни го потпишавме договор. Значи, едно цело полугодие само беше во надеж дека се потпише. При добивки има од таа трговија. Некој има профит, некој има повеќе плата, некој има можности да биде побогат, некој може дополнително сега да разменува одредени култура, социјални аспекти, заеднички проекти, кохезиони фондови, европски фондови, ИПА фондови, да гради. Различни можности се отварат. Јас верувам во тоа. Ова не се прави од инаед, ова не се прави од нешто друго. Јас верувам заради тоа што 80% од нашите граѓани веруваат во интеграцијата во Европската унија и НАТО. И таа интеграција, за жал, за неколку земји, била многу тешка за Македонија, исто така многу тешка. Некои земји по со леснотија влегува и во НАТО и на нас. Не ни е лесно. И на предходната власт, и на сегашната власт. Имаме жешки костени во раци и ги носиме. Ама целта е исконска, е драгоцена. Треба да ја постигнем. При тоа, секако, не по секоја цена. Имаме огромни придобивки од договорот. Идентитетските прашања, правото на самоопределување, македонскиот јазик, пријателските елементи, соработката која што е вградена. И ќе продолжам се додека сум тука. Секако се надевам и други политичари после ќе продолжат да градат пријателството и преку пријателство може да очекуваме перспективи. Со кавги сите само застануваат и немаат перспективи. Благодарам. Има уште некоја прашање? Сега за сега. Добри сме тука. Добро. Во финалето практично на дебатава ќе влеземе со она што се вели. Значи да го склеат мајце подобри. Подобри се малку, така? Полесно, поопуштено, да. Арно си побаравте на паузата. Ама беа многу прецизни прашањата сега, да, како да. И да, ама. Тука имам искусни новинари. Извинете се, ова се шегувам, така. Во економијата. И економските политики што владата ги практикува. Повторно ќе речам, доаѓаат веројатно сега потешките прашања и тука. Луѓето очекуваа повеќе. Особено во делот на оние ветувања што дојдоа и што доаѓа,
вашите оправдувања секогаш беше што наследивме и како со тоа се справуваме. Меѓутоа, се чини дека нема генерална промена во економската политика од она што порано се случуваше. Имате субвенции во платите, имате субвенции во фирмите, имате субвенции во фондовите. Значи, се се базира на државна помош во економијата. Мислите ли дека една економија може да се базира на државната помош како стратегија за надминување на економските проблеми кои во Македонија се големи? Да, како дел од стратегиите и алатките кои што се користи. Цел свет ги користи. И Западна Европа ги користи. Ги помагаат коморите, инвестициите, домашни, странски и секаде. Дури и Германија има поволности за странски инвестиции кои што инвестират натре. Но, како се прават тие, е многу важно. Еве една поранешна странска инвестиција, Джонсон Мети, која што беше долги години подржувана, веќе не е подржувана, обстојува и плаќа 30 милиони данок на добивка годишно. Плаќа еден куп даноци на придонеси, данок на додадени вредности. Натре и тоа останува една трајно добро, а инвестицијата е тука. И сега гледаме да остане профитабилна и да тера понатаму, заради тоа што тоа е добро за Македонија. Ние ќе продолжиме со политиките на стимулирање на инвестициите. Затоа што предностите кои што ги имаме овде, треба да ги искористиме пред се нашите ресурси, географската поставеност, нискиот економски стандард, се тоа предности некој да калкулира профит овде, да инвестира. А тоа за Македонија значи бруто домашен производ, значи нови работни места и конкуренција во делот на подигањето на платите. Значи се повеќе ќе има побарувачки за работна сила. На крајот, механизмите пазарни тоа го преточуваат, кој повеќе плати, тој ќе го добија работникот. Без разлика дали е тоа инженер, хигиеничар или обичен работник на машина или слично, ќе растат платите. Јас верувам дека со растот на платите, расти стандардот и создаваме повеќе амбиент луѓето да не се демотивираат од Македонија и да продолжат да заминуваат, туку да остануваат токму овде. Економските параметри конечно не се добри. Македонија немаше проект. Кои се добри економските параметри? Бруто домашниот производ, веќе два квартали поред, расте. По 3%. 3,1 беше вториот квартал, 3 е третиот квартал. Очекувам овој процент да расте во четвртиот и да продолжи со раст. Македонија, јас проектирав таргет до крајот на нашиот мандат да стигнеме раст од 5%. И верувам дека тоа е достижно. Иако сум свесен дека ни треба дури и повеќе, и 6-7% за да почувствува директно граѓаните. Требат поголеми раст. Но една од причините зошто ЕУ и НАТО е и заради економија. Заради тоа што во безбедна и стабилна земја некој взима кредит па инвестира во Македонија во било каква фабрика која што решава економски проблеми во државата. Јо, каде ги логицирате овие клучните грешки во однос на она што се вели раст на бруто домашниот производ, бидејќи првите два квартала беа многу послаби од сега. Градежништвото. Градежништвото, меѓу другото, една од слабостите кои што ги имаме внатре и тука структурни се проблемите. Еден дел од проблемите се стравот од одговорност на јавната администрација. Тоа се раководителите на одделенија, комисиите за одлучување при јавни набавки, на секторите, па дури и повисоки раководители, министри, заменици, државни секретари, при спроведувањето на капиталните инвестиции. Од капиталните инвестиции не се бруто домашниот производ на Македонија, од тоа најмногу да зависи. Тие го помагаат. Велите дека сега домашниот ќе го отворите тој процес во 2019? Не, не. Еден дел од работите се да ги решиме. Имаме веќе нов закон на јавна дебата за јавна набавка, која што и така со Сигма правен за да ги открени досега увидените слабости. Проекти кај што немаше ги допроектирав. Има 110 милиони отприлика за водоводи и канализации. Го ослободивме Кичево Охрид. Еден куп други проекти за локални и регионални патишта се гради по Македонија на сите страни. Железниците се ослободени. Првата фаза која што беше 1,5 плюс 1,5 година за стан, 3 години за станати. И ослободена се гради. Ова 2019 почнуваме втората фаза да градиме Белјаковце Куманово. Белјаковце Крива Паланка. Како втора фаза, 147 милиони евра е. Блаце почнуваме автопатот да го градиме. Гасификацијата на водно е подослободена, тера према Гостивар, целата траса, а и 58% е решена од Гостивар према Дебар. Делот што тера према Прилеп, према Битола, се работи целосно интензивно. Тоа се делот на најголемите капитални инвестиции. И плюс се тука градинките, школите, каде што имаме и грантови, 30 милиони евра имаме од Светска банка, дополнителни средства. Добро, ние обезбедивме средства. На што ќе се базира економскиот раст во следната година? Дали може да ни кажете, освен на овие, на овие параметри, како од јавните инвестиции? Како ја решивме слабоста во државата? Ние до сега имаме параметри кои што покажуваат 16,4% поголем извоз во споредба со лани истите месеци. Ние имаме раст на индустријското производство од 6,4%.
Ние имаме раст на земјоделието од 7%. Добро, имаме раст од години на криза. Зборуваме од ниска база на 2017 година. Можете ли да 2017 споредена со 2016 година? Можете да нам поделите кои су три ваша, например, капитални инвестиции кои су ваша, не од прошле владе, ваше? Ваш од ваше владе, значи 1, 2, 3, колика е тотална сума да знам? Еве го, едните е Скопје-Влаце, автопатот. То ние почело још. Ние почело на 15. Шта се ове године почели, господин премиеру? Кои су ваше три капитални инвестиции или проекти за ову годину? Кои сте веќе? Канализационната мрежа во Визбегово индустријската зона. Коштало е, кошта колико? 100 милиони денари. Друга капитална инвестиција? Друга капитална инвестиција која што почнавме. Почнавме изградба на неколку болници во државата и до завршување на она што е отпочнато како болниците беа сопрени целосно. Почнавме изведба на други водоводи и канализации. Почнавме едно 70 патишта во Македонија, регионални или магистран, 70 патишта во државата. Отпочнавме нови траси на газоводната мрежа кои што апсолутно не беа ни проектирани ни започнати. Во делот на капиталните инвестиции. Еве, втората фаза завршува на железницата 140 милиони конечна постапка на изведба. И отпочнавме нешто и во делот на првата фаза, која што беше застаната 2 години пред да дојде новата влада. Го решивме и тоа суштествен проблем, кој што апсолутно беа дигнати раци од Европската банка за обнова и развој и слично. Имаме и такако капитални инвестиции кои што ги тераме во државата, но верувам дека ќе бидат уште поголеми и поголеми во периодот кој што доаѓа. Дел од компанији мали и средни пред се со кои што разговарав пред ова интервјуто, пред ова интервју, ме замолија да прашам во смисла на тоа дека сега имате подобра наплата на ДДВ, колку што можам да разберам. Меѓутоа, сите тие се жалат дека до тоа доаѓа заради тоа што блокадата на нивните сметки е многу порано од предходно што било. Ако порано се блокирало на 3 месеци, сега се блокира на 2 месеци и тие сега стравуваат дека може да дојдат во ситуација да не можат веќе да ги набават од потребните репроматериали за производство и следната фаза да биде отпуштање на работници. Знаете ли за овој случај? Апсолутно, аргументите не држат вода, заради тоа што 2,5 пати е зголемен интензитетот на редовноста на враќањето на ДДВ-то. За 30 дена по автоматизам се враќа ДДВ-то. Наплатата на ДДВ-то се плаќа до 25-ти во месецот. Ако не се плаќа, се засметува камата, тоа е по закон. И секако може фирмата да побара на одложено плаќање, тоа и се дава и се плаќа камата, не им се исплаќа. Блокада за неисплатени плати за колку време се правеше порано? За 3 месеци, сега за 2. Како блокада за неисплатени? Блокада во УЈП. Како што се правило, исто се прави. Не. Има други аргументи. Значи како тоа ДДВ-то пораснало? Па добивката, ДДВ-то е пораснато околу 20%. Добивката е порасната за 24%. 22% е персоналниот данок. Придонеси за здравствено и пензиско се 19-18%. Ова е доказ за раст на економијата. И приходите во буџетот. Кои се основите? Немаме ние закани или харат инспектори, па прават рекет, па не знам што прават. Не. Апсолутно никој не се пожелил на тоа. Имаме редовни контроли. И треба да имаме редовни контроли. Сега воведуваме и правично казнување. Внатре, каде ќе има прва опомена за самите фирми и после ќе има соодветно на обемот, на интензитетот на правењето на казните на одредена фирма или слично, но донесовме закон за безготовинско плаќање. Го регулиравме тој дел до 2000 евра и сега луѓето веројатно повеќе пријават. Јас не можам да прифатам кафич во центарот на Скопје, тоа е најцентар во Македонија, да 10% издава фискални сметки, 90% да не издава фискални сметки. Официјално даночната евазија е 30%. Не, мора да отклониме целосно, заради тоа што по закон мора да се оплаќа ДДВ-то сите компании, но истовремено тие што работат на сиво, односно на црно, прават штета на сите други што работат чесно. Така да данокот мора да се оплаќа. Затоа едни од алатките што на 1 јули ќе стартува е повраток на ДДВ за сите граѓани, како концепт каде што секој граѓан ќе биде инспектор. Односно, нема да взимам производ од некој што нема да ми даде фискална сметка, оти од фискалната сметка ќе си вратам 15% од тој данок кој што таму е утврден. И ќе го отклониме тоа, заради тоа што да бидеме нормална европска земја, треба сивата економија да минимизираме до процент на нула. Така да, овие трендови на приходи кои што ги имаме, октомври и ноември, покажуваат сериозно заживување на економијата. Само во надежноста за НАТО и за Европската унија. Зголемена трговијата комплетно со Бугарија 12% зголемена. Со сите земји во регионот е зголемена. Зголемена е со Германија. Беше 3,2 милиарди. Вкупната трговија сега 4 милиарди. Од кои што 3 милиарди ние извезуваме за Германија. 1 милиарда увезуваме.
И така како работиме на дуалното едуцирање, се вклучува многу германски компании, преку стирин комитет или управувачкиот комитет, дополнително уште повеќе се вклучат, каде што обучуваме веќе млади луѓе, уште во средното образование. Нека имат практична обука. Ако одлучат да немат да не одат на факултет, веднаш да најдат работа. А ако одлучат да одат на факултет, тоа знаење им се најде секако во животот како практично искуство. Но ќе има подготвени кадри заради тоа што во Македонија во моментот е 20,8% на невработеност, а има недостаток на работна сила. Не зборувам за дефицитарните кадри, информатичари, архитекти, не знам, келнери, конобари или слично. Нема воопшто работна сила. Тешко се наоѓа. Во агенцијата за вработување 90.000 се активни баратели на работа, 90.000 се пасивни баратели на работа. Така да и те како имаме добри економски перспективи. Сето тоа доведува да на крајот побарувачката и понудата да предизвика покачување на приходите, на платите на работниците, односно газдите ќе треба да споделат малку повеќе од својот профит со самите работници за да ги задржат квалитетните, за да бидат доволно мотивирани и стимулирани и на тој начин да го јакнеме совкупниот стандард. Има ли добра економска перспектива земја во која што банките, три најголеми банки да речеме, прават профит од 120 милиони евра, а малите и средни претпријатија се уште кубурат со земање на кредити од таму или со се соочуваат со огромни високи камати. Тоа ви се сегашни податоци за банките? Да. Така да, јас верувам дека и новите каматни стапки, кои што се објавени... Сумлете од тих 120 милиони, зашто га питате? Трите банки дека имат 120 милиони... Значи, сумлете не, дали ви е чуден прво тој податок? Чуден ми е податок. Дали една земја има добра економска перспектива ако банките имаат вакви профити, а стопанството знаеме на кое ниво ние? Значи, ако комерцијална имала 10 милиони... Ако комерцијална имала 10 милиони, стопанска банка 2-13 милиони, трета која тутунска, исто 10-12. Не, и гледам како тоа. Али тоа ние се тоа за 30 милиони вие што рековте, се зборуваме за 100 милиони. 12, 13, 14, 35, ние 120. Како тоа 120? За тоа прашав дали е податокот релевантен и точен. Не, податокот е точен. Прашањето е, ние правиме анализи цело време на најпрофитабилни. Значи, поинтата е како може да зборуваме за здрав економски напредок во држава. Нели се чудни овие параметри? Од една страна имате стопанство што кубури, што би рекол Младен, со врздување на крај со крај. Од друга страна имате банки кои што прават вакви милионски профити, пристапноста до кредити, законот за банки воопшто да се отвори слично. Вие сте економист на крај на денот сигурно. Не, правиме, само прво дебатираме самиот податок. Податокот е точен, податокот е точен. Самите економски политики предизвика да каматната стапка на Народната банка спадне, која што влијае на севкупните каматни стапки на самите банки, односно се принудени самите банки да ги намалат каматните активните каметни стапки, односно кои што се на кредитите, не на депозитите. Истовремено веќе развивме модел и ќе опуштиме оваа година македонската банка за поддршка на развој следните 100 милиони евра да ги дава директно на компаниите, не преку комерцијалните, и да ги направат компетативност на нив. Дополнително има наплив на слободни пари на секаде во светот кои што барат инвестирање. Сето тоа ќе создаде притисок. Ама ако е Македонија безбедна, стабилна земја со прогрес, интензитет, затоа што најголем дел во овие високи каматни стапки е вграден ризик. Ризикот војна, ризикот политика, ризикот внатрешни пребивање. Ја спомнавте реформата на јавната администрација. Мене тоа ме интересира како една од алатките или една од алките во синџирот за подобар економски развој. Во планот 18 вие ветувате чуда за реформи на јавната администрација. И ние ја следиме долго време таа проблематика. Јас не знам што пишувам. Што тоа ветуваме ние во планот? Па тоа се реално организација, не знам. Може да видиме, еве ќе разговараме што ветувате. Тоа се буквално чуда, не го кажав тоа во негативен контекст, господине Незаев. Тоа го велам дека со должно внимание ќе ја следиме исполнетоста на тие ветувања затоа што се навистина значајни и огромни. Планот 18 и реформата на јавната администрација, меѓу другото една од забелешките на Европската унија, ветувате стоп за времени вработувања, дигитализација, вадење на документи буквално од мобилен телефон, центри за една услуга каде што во една институција, еден физички центар ќе има 9-10 институции што ќе даваат услуги, значи граѓанинот ќе оди на едно место, ќе извади документи од 10 различни институции. Она што е многу важно, она што е многу важно, ветувате клучна врата за непотребни институции. Значи, знаете дека препораките од ЕУ се да има намалување на директни корисници од прва линија на буџетски средства, значи да се оние агенции, непотребни државни институции и слично да нивниот број да се намали, и меѓу другото ветувате дека ќе се реши конечно проблемот
за уникатниот случај на Македонија, каде што имаме луѓе кои што седат дома и изнемаат плата, па ќе ги пренамените во стопанството. Во разговор со стопанственици, јас ви велам дека не сум сретнала бизнисмен кој што со драго срце и со широки врати ќе отвори својата компанија за некој административец, кој што до вчера го бија глас дека седи дома и изнема плата или ниша врата и изнема плата. Како мислите таа реформа да ја изведете? Со принос очување кон стопанството. Фирмите на семејството од Заеви ќе го земат административец од Заев после тоа на работа. Нема. Ова е ветување исто. Ќе го следиме и ова. Што го очекуваме внатре? Поради недостатокот на работна сила, ќе барат работници кои што и државата ќе алоцира дел од средства за да може да бидат паралелно обучени, истренирани и да бидат продуктивни. Заради тоа што недостатокот на работна сила, квалификувана работна сила, веќе е еклатентен во Македонија, евидентен, се гледа. Заради тоа неговаме надеж. И тоа не може да биде заради тоа што Заев сака, Дамја Манчевски сака, не. Тоа мора да биде по пат на природен дел, односно прво да има поголема плата таму. А да газдата даде поголема плата, треба да има толков недостаток на работа за да ја даде таа плата. А математиката да му излезе да биде на крајот попродуктивен, односно да има продуктивност, профитабилност со тоа што го произведува, дали е услуга, производ или било што. Така да тоа што го ние планираме не е нешто што е ново, се случувало во многу земји кои што пристапувале кон Европската унија, кои што се развивале, покажале подем, посебно еве од Вишеградската група. Ги следиме тие трендови и се примерливи токму тука во Македонија. Искрено е намерата да укинеме институции. Затоа што не знам, има 32 управни одбори на 32 клиники. И 32 комисии за јавни набавки, и 32 надзорни одбори и, агенции, и слично. Агенциите за странски инвестиции, за подршка на развој, за тирзоните, за не знам што. Разни. Зошто мала земја сме ние, мора да и рационализираме работите. Во делот на менеджментот економски на државата, не е само да ги зголемите приходите, ти приходи доаѓаат од некаде. Еден дел ќе заземе од сивата економија. Ами ова е политичка цена. И оваа тема исто има политичка цена. Еми, кога поднесовме веќе сите одлуки, донесеме и тие, така да... За енергетика. Нема што. Кога сме веќе спремни, ќе носиме одлуки. Тука некаде, мислам, мораме да ја превршуваме дебатата и поради обврските што ги има премиерот, но имаме... Уште још мислам дека за економија тешко ќе можеме. Јас имаме неколку прашања од Facebook, наши читатели што ги поставија, па ве молам за блиц одговори на овие прашања. Пред не, вие можете, ама мислам дека ќе ве чекаат вашите соработници. Дали премиерот Александар Бандевски прашува дали премиерот е спремен да си поднесе оставка во случај Република Македонија да не добие датум за отпочнување на преговорите за влез во ЕУ во месец јуни? Не. Не сум спремен. Следниче. Што мисли да направи премиерот со лихварските договори на државните специализанти од генерација 2013, ако се земе во предвид дека таа генерација е најмногу оштетена? Ова е за докторите специализанти кои што беа соочени со големи со кредити и со лихварски кредити, да. Значи, ние можеме овде да помогнеме во делот на сите тие младински политики, заради тоа што се работи за млади луѓе, дефицитарен кадар во Македонија, специализанти слично, можеме да помогнеме преку одредени наши младински политики за да субституираме дел од таа камата. Тоа е сепак меѓу приватни лица и банки кое што е договорено, за да можеме да умелесиме тие млади луѓе. И затоа што донесовме веќе и делно обезбедување на плати на специализанти, и тие луѓе се затекнаа без тоа право. А при тоа па плаќаат и огромни камати, заради тоа што специализациите чинат пари, некаде се 5, 10, 15 000 евра и слично. Најголем дел од младите луѓе го решаваат тоа со кредити. Можеме да дадеме одредени помошти преку младите. Данијел прашува едно прашање до премиерот, бидејќи даде амнестија на кој треба и на кој не треба и повика на национално помирување, би сакал да ми одговори, ние кои сме неправедно осудени, а не има во поголем број, не не опфати амнестијата од почетокот на годинава, па ни оваа сега. Како да се помириме со обвинителите и судиите кои не кроеле судбината во бившиот режим? Значи, само убиство, обид за убиство и, не знам, педофилство не подпадна, некои такви членови од кривичниот законник не подпадна под обшата амнестија. Сето друго подпадна под обшата амнестија. Веројатно има и поединци кои што не се опфатени, веројатно луѓето се чувствуваат невиновни. Секогаш може да реотворат предмет. Не, овде били како да се помириме со обвинителите и судиите кои ни ја кроеле судбината на бившиот режим, алудира на некакви процеси кои што може би имаат врска со политика. Еве, кажувам, сега судството и обвинителството нема притисоци. Само со еден нов доказ може да отворат предмети.
Нов доказ може да земат од специјалното јавно обвинителство ако фатиле некој комуникација на броеви кои што ги даа. Тоа е нов доказ. Може било кој нов доказ адвокат да го обезбеди. Обврска по закон е да се реотвори процесот, да добијат правичен процес. Комплетно. Сега нема некои режимски обвинители или судии да им ја кројат сигурно судбината. Така да таа можност ја имат. Виктор Димитров прашува кога ќе почне работи бројчаникот за украдените пари? Кога правосудството ќе донесе одлука дека се вратени пари? Ние имаме веќе вратени пари. Знаете дека преку работата на државни институции како финансова полиција има од господин Тодорович и од не знам од кој друг некои се вратени пари. 400 и тие се вкупно 550, но викаме барем помине 1 милион па да завртиме бројчаникот. Тоа е идејата, а тоа зависи од правосилноста на судските одлуки каде што ќе се плени имот или ќе се запленат украдени пари за да може да се враќат во буџет. Маријан Чавдаров прашува зошто нема антикорупцијско тело формирано до сега. Остануваме на нашето пределба новиот закон. Новиот закон е веќе по скратена постапка во парламентот. Јас очекувам да се донесе до крајот на годината, односно до петок, последниот работен ден. Се надевам дека тоа ќе успее во целиот овој амбиент парламентот да го направи, за да може по новиот закон со засилените критериуми, на комплетна независност на новата антикорупцијска комисија, со новите права кои што ги добиват како антикорупционери, да воспоставиме антикорупцијската комисија пред да бидат распишани изборите. Горан Петровски прашува, одредени фирми служат за вдомување на партиски или на кадри кои што се близки на партијата на власт. Например, во МЕСО се вработуваат синови и ќерки на големо на функционери или близки до функционерите. Точно е ова? Сте се заинтересирали за тој случај? Да, читам и по медиумите, се случуваат да некој на некој бил ќерка, не знам, прочитав дека на бившиот градоначалник Бејта, ќерка му се вработила во МЕПСО. Одговорот го прочитав исто на медиумите, беше дека била најконкурентна, односно најмногу ги исполнувала условите. Добро, ама тие не се функционери јавни, значи не се носители на функции повеќе. А да не кажете, со тоа сепак е некаква индикација за, бидејќи тоа се луѓе кои што застанаа во одбрана на вашите политики. Дали треба да има такви фирми кои служат за вдомување на заслужни кадри? И дали тоа ви наликува на ова што се случува сега во МЕПСО? Вие спомнувате изолирани случаи. И ако повнимателно се насочиме, колку ќе најдеме? 50, не знам, 100? Мислам, во последната година 15.000 конкурси се распишани. Во Македонија во јавни институции. 15.000. Не знам, 50-100. Тие деца не знам што да работат. Татко им не е таму, нема судирни интереси. Бучковски не е влијателен. Во СДСМ не е учесник во органите тела. Добра, на Бучковски, дали некој друг ќе добиеше шанса, бидејќи тал... Не, нема... Сите останати до 15.000 се прецеси ромашни семејства, луѓе кои што заслужи имате да работа нека, и слично. Ка така би ја нарекла според вашите зборови, лепча кадровска политика, бидејќи, не знам, ако не се падр... Па не знам, вие тоа што еднаш кажавте, нели, за лепча. Бидејќи, навистина, сега, ако не се членови на, да речеме, партија, мислам дека перцепцијата е дека помали се шансите нивни да влезат во јавните институции, бидејќи го слушав внимателно вашиот вице-премиер Кочо Ангјушев и многу убаво објаснио во околу кадровската политика за МЕПСО, дека пред тоа се вработувало све и се што и недостасувало на инженери. Меѓутоа сега излегува дека не се само инженери, него се вработуваат и не знам, фотокопир, тој можел да се преквалификува од некој вработен да научи да фотокопира, зашто се вработуваат нови, а со тоа им одзимате на стопанството кадри практично. Зари тоа што имат потреба јавните институции. 2016 година ке има, ке нема избори, забрана за вработување, имаше постојано. После немаше формирање на влада. После тоа дојдоа локални избори 2017. Имаше огромен период каде што луѓето природно заминале во пензија, некои напуштиле работа или слично. Имаше огромна бројка од преку 35.000 кои што беа испразнети места. И имат потреба институциите да функционираат. И реално имат и од инженери, 18, колку што знам, во МЕПСО, но и меѓу другите еден фотокопирач. Веројатно имале потреба. И сега, работник сте, замислете со своите работнички права. Сте примени на едно место и сега заради тоа што некој така мисли, треба да одите да бидете на фотокопир. Неки се прими некој на фотокопир, заради тоа што тој што работи, работи на работно место за кое што е примен. Има работнички права или слично. Извини, мислам дека кадровската политика те треба да заземе уште една цела емисија, бидејќи тамо се може би и клучните. Ова е за економијата, сакам да прашам. Блиц прашање, блиц одговор. Само околу една работа, например, вие многу добра порака пративте со воведувањето на прогресивниот данок, дека сте за поправедно општество. Например, ја лично како граѓанин тоа го поддржувам.
Меѓутоа, економскиот раст е едно, а инклузивниот економски раст е сосема друго, бидејќи економскиот раст вие можете сега да се задолжите како што правеше ВМРО-ДПМН и да ги внесете парите во потрошувачка и да се зголеми економскиот раст, но тој не значи дека ќе биде инклузивен. Што ќе направите клучно за да се потикне еден инвестициски циклус, бидејќи над 70% од македонските компании вработуваат се совработени од 1 до 7 луѓе, што значи дека се микро, семени фирми, а тоа е далеку од извозен потенцијал. Пре него што одговорите, ја последње питање за енергетику, за капацитет енергетике, дали намеравате за прошлу годину да подобрите како то ту зависност и независност? Еве вака, значи во сите земји, така и во нашата, малите и средните претпријатија се двигатели на развојот. По 1, по 7, по 15, но најмногу вработуваат. Во Македонија преку 70% од луѓето се вработени, може и повеќе, 75% во малите и средните претпријатија. Затоа отворивме дополнителна подршка оваа година има 30 милиони. Лани имавме 10 милиони за мали и средни претпријатија. Еден дел е преку Фондот за иновации и технолошки развој, другиот дел е по законот за финансиска подршка на инвестициите, третиот дел е директната подршка која даваме за подршка на развојот преку одредени агенции, Министерство за економија и слично, делот на субвенциите кои што ги даваме во делот на земјоделските мали и средни претпријатија кои што постојат во тој дел, затоа што лимитиравме до 300.000 евра за да има повеќе пари токму за тие мали и средни претпријатија и продолжуваме со таквите политики да ги мотивираме дополнително. Отворивме грантови и во земјоделието 10.000 евра и за млади дополнително да земат грантови од 10.000 евра, каде што ќе отворат сами свој бизнес. Сам нека биде вработен, после тоа и другарчето или сопругата, сопругот или слично, ти да се стварат вакви мали и средни претпријатија. Креираме вакви политики и верувам дека ќе успееме. Директно мора да ги поддржиме и субвенционираме. На крајот мораме енергетиката? Не. Ќе ве молам. Делот на енергетиката ќе му останете должен. Ќе му останете должен. Правилниците дебати се завршија по новиот закон за енергетика. Јануари месец ќе имаме први тендери со премиуми на фотоволтаици, на ветерници, на биомаса, на обновливите извори на енергија. Инвестираме понатаму во ремонтите на самите печки во бито, тоа е најголемиот капацитет. Сакаме рекосноме да го пуштиме во функција. Имаме понуда од Косово на некој 250.000 тони јаглен, 150.000 имаме дома, 100.000 имаме таму, да ги дигаме тие енергетски капацитети. Донесовме одлука, ќе одиме по пат на јавно-приватно партнерство на голем чебрени галиште, 800 милиони евра. Целта е да дадеме работа на домашните компании на еден голем проект. Има интерес и се надевам дека тоа ќе го успешно завршиме. Клиничкиот центар, како нов проект, верувам дека лопатите прв пат ќе ги удриме втората половина на 2019 година. Отимаме чиста локации и слично, така да тие се некои економски работи кои што ќе се случуваат покрај тоа што досега веќе соопштено. Канализации, водоводи, градинки, училишта во делот на капиталниот развој, но буџетот е стабилен, финансиските резултати веќе покажуваат резултат. Ако овие трендови продолжат, верувам дека доаѓа на вистина економска година за Република Македонија. Премиер, дали ќе се кандидирате за председател на Република Македонија? Не. Нема да се кандидирам за председател на Република Македонија. И ова да затворам дебатата дока за Зоран Заев. Кој за вас подобар? Добро. Димитров и госпожа Сиринска, кој е подобар како кандидат? Мислам дека е сериозноста на одговорот на прашањето доволна за вечерва, за да почнат дебатите. Слушали, значи, за сите други. Господин Димитров и госпожа Сиринска, гледачи ви благодарам на сериозен процес на уставниот. Ви благодарам на вниманието и довербата. Да, благодарам сте и до премиерот Заев и до моите вечерашни гости што бевте тука и до студентите. Останете со програмата на телевизија 24, следува љубовната серија Афера.